Добро вечер. Добро вечер, Македонио. Добро вечер, македонци и македонки. Се надевам дека сте сите добри. Оно што го гледам во моментов, веќе 2000 гледаност, ме радува и кажува дека е возможно вечерва да направиме рекорден подкаст. Мислам, очекуване со оглед на гостинот спроти мене. Мислам дека сите очекувате еден квалитетен муабе, тоа ќе го добиете. Сакам да ви посакам уште еднаш добре дојде. Се надевам дека ќе имаме фер и коректен демократски однос во коментари, нема да се вреѓаме и пцуеме. Слободно ги охрабрувам модераторите денеска да внимаваат на односот и се надевам дека ќе имаме конструктивни критики и прашања, па ќе направиме дискусија заедно со вас. Откако ќе направиме муабет со гостинот, ви ја најавувам втората полусезона на Лазаров подкаст, која што започна со Димитар Апасиев. А пред да започнеме со самиот разговор, би сакал да се заблагодарам на фирмите кои што се поддржувачи на овој подкаст. Без нив оваа сезона немаше да биде вака успешна. Би се заблагодарил од срце на генералниот спонзор Крусел. Електричната пила е во моментално на голем попуст, 40% попуст. Можете да видите видео на Инстаграм страната на Крусел. Очекувајте големи и активни акции периодов од таму за клими, се што е поврзано за ладење и грејење. Знаете дека полекано сигурно доаѓаат оние денови кога што ќе ни требаат клими. Голем поздрав до Сачкафе, кој што се уште и продолжуваме со работка на овој подкаст. Голем поздрав секако до Аутовелт, за оние што се вклучуваат прв пат, збор 2 за Аутовел, да кажам дека станува збор за автосалон кој што доаѓа од Кочан и се бави со продажба на половни возила кои што се во одлична состојба. Од самиот автоплац можете да купите и на лизинг, можете да купите секо. Еве, мој совет, ќе ги проверите таму и ќе погледнете на лице место. Кесија, поздрава мојата докторка од Дентисимо. Ке си ја поздравам од срце за тоа што ми направи прекрасни зави, па доколку сакате холивудска насмевка, Дентисимо, доктор Марије, е мојот избор, а се надевам на некој и ваш. И како последен, ке си ги поздравам Кабошон. За Кабошон имаме една многу интересна и нова промоција за сите правни лица. Доколку сте заинтересирани да пиете едно кафе, Кабошон нуди опција да добиете кафемат кој што ќе го користите на реверс или ќе го користите па кога ќе дојде ситуација да треба да го промените, Кабошон ви е на располагање. Веќе броиме 3000 гледачи во живо, тоа е очекувано. Ќе му кажам добро вечер на Димитар Апасиев, лидерот на Левица. Јас искрено те чувствувам така неполитички и се надевам дека ќе имаме опуштен разговор вечерва. И ти благодарам. Нема да ме тераш да рапувам право град. Дали се научи да рапуваш? Ти, ова е рапер, брат. Фала ти многу што дојде, имаш поздрав од... Фала ти на покана и се надевам на добар муговец. Апсолутно. Во првиот подкаст, односно Карпул Караоке беше тоа, ако можеш да го наречеме, пред година и пол, направивме бројка од 200.000 и тогаш рековме дека... Тоа не голема оцели, ја не ја разбирам, брат, турбо. Турбо. Да. Ке видиме денеска дали ќе го постигнеме новиот рекорд. Тогаш рековме дека политикава ќе трнеме на страна, ама мислам дека имаш и ти чувство дека денеска малку од малку мораме да ја вметнеме или некои обштествени теми. Добро. Да те запознаеме малку повеќе приватно. Така ми е концептов денеска да зборуваме малку повеќе околу твојата приватност, па да дојдеме до некои теми за дискусија. Си го гледал Бетмен со Мицко, брат, сега го имитирам. Добри ли беа? Поима немам, брат, ја не ги гледам. Е, под кај знаеш ако почнам? Ми кажа. Нема шанси си ги гледал. Не, искрено, го гледам, само тоа скетч од Лабудовиќ. Го гледаш ли Мицковски? Кај да. Дали се инспирираш? Не, бе, кажа. Шала на страна, имаш едно... Шала на страна, како... патец средина, брат, ама Мицко е зајаван играч, шо сте ти таа работа? Ќе оставиме за после еден саат да дојдеме до тие теми. Тито Велес, место каде што си роден. Јас сум Тито Велес. Сега веќе не е Тито Велес. Таков. Да. Тој момент со името... Ја намерно си го пишувам, уште Тито Велес. Ти си еден од... Јас сум се родил, бил Тито Велес. Ти си еден од луѓето кој што доживал две промени на... Едно на град, друго на држава. Друго на држава, да. Се надеваме и трета ќе доживееме да ја вратиме. Има шанси да се врати? Искрено. Така, одма. Има како. Неозбилно. Озбилно, ти кажам. Само да поминат турбуленциве геополитички. Има. Ако... Реални. Пошто види процесот не беше окей. Да беше процесот окей, тешко ќе беше да се врати. Значи да го подпишеше договорот преспански председателот. Поблиску микрофонот само да. Да го подпишеше указот на законот. Така ќе беше.
да беше успешен референдум, така ќе беше тешко. А вака, на шверцерски процес, шверцерски го враќаме, тоа е тоа. Добро, значи, тоа левица, стратегијата. Левица, ако дое на власт, името? Името ќе обрати, бе, фала јасно. Окей, поздрав. Ајде лайк за мојето псида, дечки, ова ми се свиѓа, ова размислувај. А Тито Велес, може ли да се врати? Фантастика е промената. Враќањето не е фантастика. Враќањето е наука. Политика, нема тука. Они се изгрешија у чекорите. Се, буквално, цел процес е шверцерски. Илегален, како. Не може од римско право да денес, не правото не може да роди право. И тоа е тоа, тоа е филозофија. Добро, пустав е сменат. И за враќање не можеш да смениш. Значи, ни 120 пратеници не може да сменат народна волја. Референдумот е појак од уставот. Референдумот 91-ва не вика за Северна Македонија, вика за Македонија. Од тука легален е референдумот, урби е торби и на небо и на земја, додека не се промени со нов референдум. Таков немаме. Додека немаме, Македонија е легалното име на оваа држава. Северна е Дивоградба. Тоа е тоа. Тоа е право. Не е тоа политика, тоа е право. Јавно право. Тоа е правото. Убаво, а за враќање, дајте ни власт, ќе видите како се враќа. Гостеево концептов како последно прашање што очекуваш на предстојни избори. Yeah. Ама не се збори за десвата, изгледа сакаш да кажеш за избори. За десвата ќе почнеме од почеток. Нели 2 сати ќе. Па имаме муавет, има време, значи. Тужам за оште. Чекај до ќе дојдеме и до левица и до изборите. 2 сати не. Какво дете беше Димитар Апасија? Дали беше револуционер Че Гевара од почеток, кажи ми ти на мене. Па види, сум наследил од моите веројатно. Секој си наследува особини од родителите. Од мајка ми ја имам наследено борбеноста, а од татко ми правдолюбивоста. Те караат погласно да збориш. И тие два момента ми се веројатно од дете, да. А какво дете? Брливо, брат, дете. Затоа и коса носам. Јас си ишишам као тебе, имам 7 дупки на главата од што сум пагел, што сум бил. Се тепаше? Мислам, тепање. Па до средно се тепав, да ти кажам, особено така на такви. Хипотетички кажано си се забавал, да, со другарите. На голем одмор така да се степаш ако ти прават булинг. У тоа време не знаевме дека булинг го викаат, ама знаевме, знаеш, некои фрајери шо. Никад не сум кютал на авторитети такви, да, сум имал такви моменти. И еднаш им го имам скратено животот на моите со тие бели, значи паѓања. Увото еднаш си го искинав, скоро малта не у рака им го донесов, па шиено ми е некој. Како си го искинав? Ми го удрија со рачка од точак, ми го искина, вака скрос ми. Значи, дрнато дете, прилично бесно, дрнато е велешки израз. Ако не ме разбираш, како така, не те разбирам, некој велешки дрна, кажи ми, ја ги разбирам. Те разбирам, а на улица и поише се живееш? Па да, тогаш немавме вакви мобилни вана и по улица, да. Спомна булинг. Школото ми беше близко, преку улица. Јас живеам у Велес, на го слушав, ми го пратија неки на Мицко, сакајки да ми каже дека сум провинцијалец, рекол тамо дека сум од Прцорек. Грешно го брифирал, не сум ја од Прцорек, Прцорек е погоре, тоа се малата у Велес. Прцорек е едното од тоа, да. Прв послушав. Јас сум кај Варналиите, тоа е старо исто мало. Ага. И живеам во стариот дел на Велес, тоа ти е која влегуеш од горе, од кружниот, која се спушташ на кај Велес, тој добро дел, значи не го минеш Вардар, ти тек, добро, да, тука кај мост, тука сум ја. И тоа школото се викаше Јордан Хаджи Константинов Джинот. Сега, у време на груја, некој дисперзија го претворија у нешто, се заебавме, ние еве прогресот од основно факултет го претвори и сега е така остана. Иначе ја учев у школа, брат, кај шо немавме парно. Со кјумбе чистачка идеше и кјумур не ставаше. Озбилно да ти кажа. Имам негде видено дека имаш ученово по елитно школа. Како елитно е, брат? Тоа е школа. Така, некако до 8-о таму. А немавме ни спортска сала. Физичко, теоретски учевме, затоа сме закржлавени вакви неразвиени. Гледаш, ти си развиен. Чеки, извини, аз сега. Мамо, вибам кулачко. Шо е сега со мујца? Нека го гладува, брат. Кулачко? Шо е кулачко, а ја не писме, кажем. Кулак е... Кулаците се, како да ви бе, дзинго е бил кулак. Значи, велепоседници у Русија, и кои идат нашиве, кои идат болчевици е таму, ага, да си кулак, заебано бил. И во е реплика од еден филм наш, не знам дали го имаш гледано, Големата вода. Го нема. Од Живко Чинго е романот, ама го имаат филмувано вие, не знам, чешка, чешкиов. Наш режисер у Чешка што живе, не знам како се викаш.
Тамо има една реплика учител, в која ги псуе овие деца у дома и вика, мамо, вибам кулачко. Да, имаш нешто... Кулак е омразен термин у комунизмот, тоа е... Некому го испракаш. Тој е велепоседник, тој ше има голем имот ше има. Значи... Аха. Класна е пораката, врата. Класна е пораката, да. Добро да ми обясниш. Чекай сега да се вратиме, кај застанавме у основно. Дрнато дете, брливо, како кажеш. Да, брливо дете. У основно такво ни беше школото. Немавме ни овакво, надушеме тоа, како се вика, штици. Па на колку професорки им се, учителки им се заглавуеше штиклата, брат. Меѓу штиците, немаше плоча или нешто. Многу старо школо, тоа меѓу првите школи. Мислам дека тоа подолу што беше Благој Кирков во Велеска и Пазарот, тоа е првата гимназија практично. Сега е таму, не знам која школа е таму, се изменија многу школи во меѓу време. А јас кај што учев Фордан Джинот, ништо не е, мислам дека се како така. Воопшто не постои, мислам како школа. Па оно го гледаш кај автобуската во Велесе, вака од мостот се гледа, дали функционира, појма не. Мислам дека не функционира веќе ништо там. Си селија многу валјда, нема деца. Добро, време на Југославија. Како систем и убедување. Па види, ја не се сеќавам многу, ја не сум толку стар, јас да ми е косава побелена, ама 83-та сум роден. Значи 90-та, 91-та сум бил проделение. Не се сеќавам многу. Ја фаќаш транзицијата. Систем, ја фаќам заебаниот дел, да. Транзицијата е на тој се сеќа. Значи веќе средна школа, затоа ако мислиш средната школа во гимназија, таа важеше за условно кажано како. Пошто во Велес една е гимназијата. Гимназија има, имаше економско, после отворија медицинско нешто, хемиско таму има, и има едно узус техничко нешто такво е. Тие се четири школи, мислам дека се средни. Јас учев во гимназијата, да, општа гимназија. И од време сум бил правдолюбив као момент, сум го имал. Сум бил председател на класи у основно и средно и сум се борел за овие деца кои ќе иземат на пик, оно така. Сум се борел. Ме интересира булинг како тема. Постои... Па постои, за жал, постои. Сега уште повеќе мислам дека. До шо не знам како да ти кажам. Имаш и кампања една убава сега од Мак Петров направија Крени глас. Па види, тоа не се решава со кампања. Да, за свеста да се крене може би, ама тоа се решава системски со служби кои ќе го превенираат тоа. А ние го подценуваме како обштество, а мислам дека им прави на децата травми големи. Особено, дека... особено на класна тема. Значи, не знам, имаш дете на богаташи, имаш дете сиромашно. Ние имаме 6000 луѓе што живеат со еден оброк на ден, Стефане. Тоа знаеш ли како? Тоа е една третина од населението. Тоа дете оди, нема пари да си купи као други што си купуват. И затоа Левица се залага за се да биде бесплатно, особено образование и здравство, затоа што таму идат највеќе до израз тие класни разлики и после тоа раѓа фрустрации. Тоа дете ќе биде шиканирано и смевано, не разбираат овие други се мокни, богати. И таков класен, условно кажано, момент, потоа може да ти го си јаве цел живот понатаму. Мислиш дека со новиве технологија, сега телефониве, порано, например, јас кога сум бил, немало таква разлика, така, не се гледало. Ке се степаш со некој на голем одмор и не се гледало кој е толку богат. А сега ќе се степаш и ќе те снимаат другиве и тоа ќе стане вирално и утре ти ќе ти биде срам да излезеш у школу. И... TikTok како мрежа? Не ја користам. Ја... Мислење? Ја... Еве, тоа е најактуелно кај децава се. Не знам, искрено. Јас до пред малку не ни знаев дека имам Инстаграм профил. А таму имаш. Добар си крена. Знаеш дека ти, знаеш дека ти го направија после карпулот? Стара школа, да? Да. Јас сум само Facebook доминирам таму и тоа го користам лично, а мојот тим од околу користи пази се, други. Ја у твојот живот, моето преземи фамилија имаат заслуга за две раѓања. Едно е Синти, тоа го дознав денеска. Ненат Лазаров ми е прв братежет. Тој е пораѓал тоа да тама. Старо, да. Вие сте исто презиме, бе. Да, да. Прв братушет ми е човекот, да. А јас сум тогаш специјализант доктор, да. А ја имам заслуга за раѓање на твојот Инстаграм профил. Сваќаш? Ето. Тоа ќе ти потврди екипата у позадина. Да, син ми се роди баш кога се обидуваа да ја преземат Левица во еден турбулентен период кога ние имавме три обиди за пуч во Левица за преземање на Левица. И едниот беше тогаш баш кога се роди. Кој сакал да превземе. Рипаме од теми, ама за тоа е подкаст. Разни структури, брат. Од кај вас инсайдерски? Па, последниот да, од кај нас инсайдерски, а првите два надворешни. Значи, по близки до СДС.
Как успя да защитиш? Епа. Правник съм. Мамо, видам кулачко. Правник съм, бре. Дойгаш от фамилия на стечайци, много пъти си окажал това. Работничко земеделско семейство, брат. Малко сега под лавъка да прокоментираме како тема, затоа што мислам дека е много битно с оглед на публиката која што ме седи, иако денес ќе гледа цела Македонија, меѓутоа таа редовна публика помлада. Много често имам слушното од децава да се срамат од сиромашни родители. А мислам дека баш се не сме много разлика со генерација, јас и ти. Баш таа транзиција многу семејства има реално уништено и многу семејства имаат изгубено. Предпоставам дека меѓу ти и твоето. Малку било тоа да покоментирам. Не уништено во смисла да го... Финансиски збор. Да, финансиски лом. Значи, некаде веќе средна школа се осети таа тој удар. Мајка ми работеше во чувена порцеланка, таму работеа и лјадници луѓе пола Велес. Татко ми работеше во Лозер. Тоа беше гигант со хеликоптер да го леташ од Неготино до Скопје. Значи тоа 19 друштва после олигарсија го растурија и си ги зема, не знам, кланица, лозарство, овоштарство, све и свашта имаше. Татко ми работеше во таа фирма и кога пропадна, малтена во исто време пропадна, на мајка ми до ден ден 40 плати и немаат исплатено. 40 да, плати? Тоа значи 3 и колку години за без пари си работа. Веќе средно фати кризата и сестра ми, имам сестра постара, отиде на факултет и едвај, за мене нема пари, а учи детево и не можеш да седиш у Скопје, скапо е, исто како и сега. Како ги доживат едино? Па, од тогаш травматично, но сега од овој аспект, да не биле тие, немало да бидам и јас тоа што сум денес. Така да тие денови ме имаат исчеличено и карактерно, и секако и идеолошки профилирано. Се државте видејќи... како семејство? Апсолутно да, да. Тогаш моите се пребација и на земјоделие, бидејќи имаме некој имот од прадедо во едно близко село до Велес, тоа е Друтовец, не е ни село, тоа е као населба некоја. Тоа ти кога идеш, кога одиш накај Скопје, по автопат, кај тоа надвржњакот десно се гледа на долина, има голем вака некој овоштарник од дедо ми останато и тогаш татко ми се преваци, бијќи тоа го знаеше, да биде земјоделец, за да го издржи фамилија ме свакиш. И баба ми, Бог да прости, со која шо живеев, мајката на татко ми, продаваше на пазар, брат, на тезга. Во Велес се вторник, петок и недела, пазарни денови, три пазарни денови. И јас сум идел со неа да продавам. И тоа некаде до средна школа, која веќе... После на факултет, јас бев, сега да не е лажна скромност, најдобар на една генерација, на сите генерации. Десетки? Да, десетки. Немам, ја, се ми е на прва десетка, немам преполагано, немам ништо така. Арно, ама немав пари да седам. И патував. И у почеток... прилично често и тоа исто кошта да патуваш и исто како сега. Немаш никакви бенефиции како студент, бе, човече. Па и сега немаат млади. Јас тоа често го кажувам, ја као еднаш бев у Петербург, втор пат кога бев у Русија на студиски престој, тоест на некој симпозиум бевме таму. И имав, тогаш бев вработен као асистент на УГД. И вадам Универзитет Гоце Делчев пишува, картица. И влагам у руски музеи, ми даваат 50% попуст. Ти тука да ја покажеш таа картица, немаш никакво право, никаков попуст. Картица од универзитет мене ми важи у Русија, не ми важи у Македонија. Ме свакеш кој парадокс ме. Да, ја нема никакви бенефити за младиве, ништо нема. И после ни бегале, па ќе бегаат најпаметните избегаат. Знаеш какви извршни мои студенти се јаси по светов. Чекай, ти во тие денови една година си живели во студентскиот? Веќе кога станав демонстратор негде трета на крајот, ме зема професорката Мирјана Поленак, сега стара професорка во пензија, ме зема за демонстратор, пошто тоа беше катедрата по римско право, каде што немаше кадар, бидејќи Бучковски професорот во тоа време мислам дека беше премиер. Добро. И они останаа двајца, она и Гоце Наумовски, сега е професор, тогаш беше доцент, мислам. И им требаше кадар, и не земаа мене и уште една колешка, да бидеме демонстратори практично.
А, не знам дали законски беше регулирано тоа демонстратор како сега. Тоа ти е практично волонтер. Значи ти држиш вежби. Како асистент? Осенки. Па не, подасистент. Подасистент? Да, уште има као звање. Тоа ти е као пробно звање. Дали те бива или не те бива за наука и за настава. Значи држиш вежби, прегледуваш семинарски, правиш колоквиуми. Така, значи прилично... И тогаш взимаше направен, нешто паричка? Взимавме 300 евра у семестар, као сега се сеќам, или 500 семестар. Евра у семестар. Значи ништо практично. Ништо? Да, као волонтирање си... повеќе од кога да взимаш. И прво ми понудија по друг предмет да бидам демонстратор, по предмет, ние многу економски предмет учевме, ја ич не сакав економи. При мене та економика се викаше предметов и тој професорот ме вика, слушам многу добар студент си бил, дај да ми бидеш демонстратор. А ја немам работа, немам ништо. И му викам, абе, професор, ја да сакав економија, ќе идев од Карши и ќе студирам. Мене ме влече друго, историја, филозофија, право, тоа. И он ми вика, деве, вика, ќе ме откачиш, деве. Па викам, со зор леубавина, не би. И така, првата шанса не ја прифатив и сега, пак како се вратам, арно што не сум ми прифали, пошто ќе треба да работам нешто што не го сакам, мисля. Немаш успех ако работиш. Ке те вратам малку назад, пак со околу семејство, околу психологијава твоја, што е, мене сум ти кажал, ме мотивираш твојот животен пат е сварно за почит, некој може да те сака, некој да не те сака со политичките убедувања, меѓутоа, од такво семејство да стекнеш мајндсет, кој што понатаму ти прави да бидеш ученик со десетки, како успеа да го достигнеш тоа, затоа што 90% врсниците мои и општо би се разочарале, би ја кривеле државата, би кривеле Јанко, Петко и Станко, ти си земал конците у своја раце. У принцип сум оптимист, после сите си најдоа станови, останав јас сам, знае, идеш за бајле, идеш на предавање, или на вежби, или вечер ти се вежбите, цел ден седиш у читална и учиш, нема филозофија. И... После тоа, веќе од втора година, идев поретко на факултет. Прво затоа што многу професори ми беа досадни да ги слушам. И второ затоа што штедев така пари. За среќа правниот факултет не ти треба, ако имаш логика ти треба, правна логика. Ако го имаш нухот за право, можеш и со читање книги да го апсолвираш тоа што... Пошто ако слушаш некој глуп асистент примен со врски, джабе ќе си го изгубиш времето. А такви имаш еден куп направен. И го редуцирав одењето, идев, например, вторник и четврток само на факултет, другите денови ги учев дома. И тоа учење, како да ти кажам, мушки. Сабајле стануваш, се греевме на дрва, се секам, си пала могинот у соба горе, детска соба, јас живеам на улица... Многу чудно се како ми се погодуваат, се на улици на комунисти живеам, брат, цел живот. Така. Веле живеам на улица Вера Циривири живее. Вера Циривири е партизанка, народна хероина, мислам. Добро. Они биле мајк, три сестри, брат, сите загинати во војната. Не знаеш какви судби. Седиштето на Левица е на булевар Јане Сандански, а другото седиште, тоест прес центарот на булевар Кочо Рацин ни е. Живеам на улица Методија Шаторов Шарло, тука ускоро. Значи се на комунистички улици живеам. Така ти е пишано изгледа. Не знам што е тоа. Судбина е некоја. Така те следи. Да, и таму живеев, куќата во која што ја пораснав практично е куќа која што е ставена под завод за заштита на како се като конзерваторски центар уште во времето на Тито, кога се родил татко ми. Бидејќи таа куќа е куќата у која што живеела една, може знаеш, песна на Елено Керко, Елено, што како? Книга пишуваш, Елено, таа. Таа била некоја велешанка, многу убава Елена, добро. И за неја е напишана песната. Е, таа куќа, на прадедо ми мој, живеела во истата куќа, практично сум ја порасна, да. И таа куќа е ставена у време Југославија под заштита, сега ќе падне куќата кај да е, пошто никој не го опира ништо. И тоа беше што ми извадија овие, Заев му поправал куќата на Пасиевти, текне. Да. Скелиња ставија некој колку да не падне и стои така, две години стои. Ќе падне кај да. Знаеш што е интересно у куќава? Не е како модерни станови, пошто е стара куќа, турска,
предилен ден кога стане граден. Долниот дел е како на Рацин куќата, такви стара велешка архитектура. Повеќе од 100 години. Долниот дел на куќата има ѕид кој што е колку пола маса, брат, ѕид од камен, добро. А горниот дел е од плитар. Знаеш што е плитар? Као кал, као тули. Па добро, тоа време ги правеле со кал. Да. Арно, ама таваните се многу високи и мојата соба, другарите мои од веле сме заебаваа дека е као фараонска, као султанска, мојата соба е со дуборез, брат. Како во куќа, не знам, 100 денарка. Се 100 денарка пара имаш, да, дуборез, да. Е тако, цел дуборез е горе и во уште една соба горе на спратот има дуборез, као дуборез правен, шо као по црквини. Што се случува денес со стаго? И се многу високи, над 3 метра се таваните. Ја, мојата детска соба беше таква, ме сагер. Ја у таква соба. Веќе не ја користат моите горниот спрат, не ја користат, пошто нема услови таму за живење, кај да ќе им падне врз глава некој ден. Треба да реновираш. Пошто државата не финансира, знаеш. Министерство за култура има пари за песни за УЧК, ама нема за материјалното богатство културно наше. И за споменици, за... Да, за све има осво за тоа. И ја у таква куќа сум растен, у стара, стара велешка архитектура, значи као на Рацин куќата, таква, слична. Само значи, по на Рацин е реновирано. За 100 години од сега ќе кажуваат на пасија в куќата. Да, на пасија в куќата. Како сега Рацин куќата. Ако не падне. Само да им обрнам внимание кратко. Дечки, фала ви за донациите и поддршката. Имавме 5 секунди нешто со интернетот, саботажам. Значи, тоа е очекувано на 200 подкасти. Само на овој 5 секунди ќе падне интернет. Ве читам, многу сте, ќе ви обрнеме малку покасно внимание. Околу образованието, ве, ти си пример на успех со образование. Но ја реално можам тука, па и ти сигурно познаваш, но стотици, илјадници деца кои што се образува, помина многу долг период од својот живот на образование и доаѓаат до ситуација да се образовани, да немаат работа и еди се спасен да напуштат државата. Плюс прашање на ове, баш ме интересира, ти си професор. Како да го мотивираш младиот човек веќе да учи, кога веќе самото образование е тотално надоле? Денес кај ве, јас лично моје убедување, подобро да завршиш курсот една година, кое што ќе ти биде како, не знам, како занет, и потоа да се снајдеш. Како да се мотивираат? Образованието не е курс. Мислам дека таа парадигма е погрешна и јас ги разбирам младите дека се разочараа комплетно, меѓутоа, тоа ни го прави овој транзицијски систем на искривени вредности, да те направи буквално ескапист, да ти се бега од огништето и многу луѓе избега. Меѓутоа, тоа не значи дека ние не можеме да си го вратиме системот кој што сме го имали. А на тој систем алудирам на југословенскиот систем. Значи, тоа била средена држава. И не за джабе, тоа не е југоносталгија, бидејќи ние, еве ти кажав, јас сум бил многу малку, а таа држава се распаднала. Меѓутоа, луѓе до ден денес да ги прашаш, тоа било државиште по сите узанци. И тие луѓе од пепел ја направиле државата. Образованието и здравството се столбови на државата и тие мора да бидат бесплатни. Идеолошки гледано, ние левичарите за тоа се залагаме. И јас сум пример, личен пример, дека вложувањето во себе и во собственото образование е најсигурно бегство од сиромашти. Јас да не сум се образовал, до сега ќе сум бил сиромашен, како, не знам, ќе сум пропаднел, ќе сум бил... Меѓутоа, образованието и вложувањето во себе и те како се исплати. Но за тоа треба системска поставеност, а не како сега. Например, приватните универзитети го урнисаа квалитетот на образованието, според мене. Таму е едно од најголемите корупции, значи, не знам, Мерко има универзитет, цело учека таму дипломираш. Текно е, не да, се ни да. Појавени. Значи, треба систем... На оваа држава повеќе од 4 јавни државни универзитети не и се потребни. Тоа значи дека два од сегашните треба да сгаснат. Тоа значи Штип, Скопје Штип, Битола и Тетово евентуално ради Мирукуки, како го добро, види, значи толку треба. Јас се слагам со тебе, не дека образованието не е потребно, ама баш прашањето како да се мотивираат младите веќе да земат да учат факултет, затоа што повеќе ќе се снајдеш моментално ако земеш да работиш од 18 години. Може би напоредно да тераш факултет? Па не, тоа било во тоа време. Еве, например, мајка ми и татко ми останале со средно. Зошто? Татко ми студирал земјоделие, мајка ми студирала физика. Останале со средно за тоа што државата, уште што викаш на млади години, им понудила работа. Сега не ти нуди државата работа. Што ке работа? Да. Келнер можеш да бидеш само, така? Немаш некоја перспектива ти...
вложувањето во себе е сигурен и сите помали држави, особено скандинавските кои ќе иземеш. Значи, на Дански, гледав баш некоја емисија на Дански, некои одовие као кај нас факултети за образовни науки кои им креираат нивна образовна политика, вика Данска нема луксус да го губи потенцијалот на сиромашните деца со тоа што ќе им невозможи пристап у јавно образование. Ние на сиромашните деца им оневозможуваме де факто пристап, затоа што се уште им бараме партиципација, бе човече. И после се чудиме зошто втор универзитет по кој што, во кој што има запишано наши македонски студенти е Лјубљанскиот, а не е УГД во Штип, например. Па оти Лјубљана им нуди секакви поволности. Не им бара пари, културни студентски домови, убави, бенефици. Не само Лјубљана, секаде. Секаде, така. Секаде. А ние... Ти бара уплатница за ова, ти бара уплатница за не знам што, за вакво. Значи не е бесплатно нашето образование. И тоа го демотивира човекот, младиот човек да студира. Добро, дај ми конкретни примери како вие, кога би дошли на власт, би ги променили работите. Еве, сигурно интересно... Не е тоа филозофија, човек. Верувам дека не, ама очигледно е, кога не се тоа... променува 30 години, ќе го спомнам и... Значи, студентскиот дом, исто во каква ситуација е? Мислам, јас се уште... живеел во студентски дом, трета, четврта година, во оној, како се... Доле во Карпош големиот соцреалистичкиот, Гоце Делчев. Гоце Делчев, да. Гоце Делчев. Јас живеев, пошто студентска соба, да. На 14-ти спрат и тие беа као, вау, шо бе, вау. Имаше за туширање там? Идев на 6-ти да се туширам и тоа се тушира, знаеш на шо, без туш, туку само шипка, онака, биди цепка. Биди среќен, вода имаше? Како имаше, нема биди со, среке, со, дайде, со монака се тушираш и тоа е како, во затвори имаат по цивилизирани услови. Отколку во студентски дом. Како е? Што е бе, како толку ли е сложено да викнеш? Не знам, ево, објасни ми како може да го реновираш домон. Како? Така? Мене, знаеш, да смениш, да обелиш, да искречиш, да направиш со некој бои за млади, не знам, зелено, црвено, шарено, нешто. Толку ли тоа сложено? Не е сложено. Нели темелот на една држава се младите? Па, апсолутно. Темелот или почетокот. Така, некој треба да почетокот, ние наместо да даваме на измислени, рамковни, вработени на НАТО членарини 200 милиони, ние ќе озголемиме буџетот за образование и наука. Не е тоа филозофија. И ќе фиксираш, не знам, од 2% на 5% или не знам колку е сега. Буџетот е мизерен за здраво. Еден протекторат кој не е ни држава, Косово, универзитетски професор взима 2000 евра плата. Наши универзитетски професори взимаат по 700, 600, 700, 800 евра плата. Асистент взима помала плата од не знам од обичен работник. Ме сваќаш? Да, да. Подценети се образовните звања и плюс имаш партизација комплетна. До ден денес штабови ни бираат, асистенти ни бира. Нема во универзитетска средина се обведува принцип на исклучителност, како да ти кажам, на најдобриот го примаш, кој сака нека биде. Ние сме династија и види го укимисти професори се од ратот па наму. Тоа е таа комуњарска номенклатура. Ја разликувам комунистичка од комуњарска. Комуњарска е пежоративно у мојот жаргон. Значи имаш ти исти презимења, татко, керка, внука, сит, како бе најпаметни бевте вие, само вие да сте професори на факултет. Мислиш дека ќе заврши некој што? Ќе заврши само левица ако да е, друг ако да е, нема да заврши. Озбилно ти кажа. Значи во оваа историска историски моментум кој што се наоѓаме, левица е последниот зрак на надеж за промена. Не постои друга организирана структура која тоа може да го испорача. Бидејќи ние го фативме последниот воз на условно кажано политичко етаблирање у ваков нефер систем како што е направен, а системов е направен само за две големи партии и плюс оваа приврзоков од учки. И тоа е. Добро, ајде да збориме за филозофијата на левица. Еве, можеби некој прв пат ќе слушне. Која е концепцијата на левица? Нели комунистичка партија светоа стои? Објасни ни малку повеќе. Па левица има многу предности пред другите, не знам како да кажам. Левица е антиклиентелистичка партија. Значи, кај нас луѓето не идат за да се вработат. Како што идат во ДПМН, во СДС, во ДУИ. Кај нас не идат за да се вработат и
од старт идат поинаков коф на луѓе, по друг табиет на луѓе, ме сваѓаш. Луѓе кои можат да испорачат промени, кои имаат зад себе квалитет, кои имаат потенцијал. Која е друга разлика? Друга разлика е дека левица е grassroot движење, првично. Значи, ние бевме, моите почетоци некаде се со Ленка, Ленка други луѓе предходно ја има основано. Тоа беше движење, така? Да, движење за социјална правда, Ленка, левичарско движење, тоа е веќе кога Грујо почнува да забегува негде 2008-2009 година. Ја веќе на студии трета, четврта почнав да се движам по тие левичарски кругови, кога почнав да седам во Скопје веќе, да живеам. Mm-hmm. Пред мене беше Хакта, но овој што не е сега во Президиум. Mm-hmm. Он беше основач. Значи, почнах буквално како движење, младинско левичарско движење на млади прогресивни дечки. После тоа се појави анархистички движења, некои културни движења, па после се појави солидарност и повеќе левичарски движења, видовме дека джабе се трошиме така, пошто реално импактот кој тогаш го имаш без политичко делување, т.е. без партиско делување, е да одржиш некоја пресконференција, да актуализираш некоја тема, да викнат негде у емисија и толку да поднесеш некоја представка, може пред Уставен суд, и толку ти се ограничени ресурсите, немаш ништо. Дека сега влагаш во институција, можеш да блокираш, можеш да искршиш као Бориш искрши, можеш да се степаш. Ме, добри сакаш, печати даде. Можеш да даеш печат. Не ти припакјат амандмани, ама печати добиваш. Имаш политички алатки за делување. И ние сватифме дека или джабе се трошиме, тоа е ескапизам, немаме никакво реално подобрување на работнички права, на било што, или правиме партија, или да се распуштиме. И така ја направивме левица. Имавме неколку состаноци и после тоа решивме да правиме. 2015-16, тука нека. 2015 на крајот почна првичните контакти на обединување, бидејќи бевме раскарани, као сите левичари, знаеш. Левичарите у свет се многу раскарани. Анархисти се пукаат со комунисти, комунисти со демократски социјалисти, не знам, феминисти, па сега се убацува и ова липтарт, некои LGBT моменти кои го взимаат дискурсот и многу е разнолико. И сега многу суетни луѓе се левичарите. И бевме раскарани као екипи. И решивме или ќе голтаме суета и его и ќе правиме партија и така почна. И у тоа време Груја ги зголеми критериумите за правење партија. До тогаш беше 100 луѓе, мислам дека. А сега? Сега се 1000 луѓе, плюс носиш уверение за државјанство, вадиш од матично таму, од кај се вади. И плюс кај нотар подпишуваш. Значи, околу ти требаат околу 10.000 евра да основаш партија. И ние дечишта немаме пари од каде. И почнуваме. Синдикати, ово, оно, кој ќе донира, кој донира. Значи, grassroot, буквално партизански правење. Со донации се финансира? Со донации. И се уште сте, па не? И се уште сме со донации. Јавно се објавени. По закон мораме да ги објавуваме. Кој 500 денара, кој 100 денара. И првично немаш каде. Имате некои големи финансири? Немаме како голем. И јас сум копар се на донации се финансирам. Државата не е најголем финансиер. Така? Сега да, што си го ведео, вие мислејќи дека само они ќе цицаат. И се појавија некои нови дечки вака. И сега од државата имаме. За избориве сега имате? Па би требало да има, ако не го укинат, би требало да има, да. И буквално собирање по паркови, брат, на школка, не знам колку со станоци на Ленка немаме одржано. Пари утегла, не знам, за спрејови, за пароли, за 1 мај протести, за транспаренти, буквално партизански. И така почнавме. Дечишта, 20 на години, 20. Па помина толку години, како гледаш сега на успехот? Реално, па реално брз имаме, раст. Да. Па сега брз бавен, тоа е релативно да го до душа ќе видиме после избориве дали имате раст. Оти... Реално. Па ќе видиме. Јас сум оптимист. Ке сгазиме на изборите. Мислиш? Да. Искрено? Те лажат во Моровци од тебе дека нема да сгазиме. Зошто мене во Моровци? Јас сум со СДС. Немојте да ми барите муавети. Да живе молам, драги гледачи. Комунистичка партија. Компартија, не е само... Комунизмот имаме, како имаме систем. И... Мислиш дека... Мислиш, ајде, како прашање. Би го вратиле? Такво убедување имате? Па не знам што... Види...
Југославија по сите параметри не ни беше комунистичка, бидејќи она мораше у тој геополитички контекст да жонглира помеѓу Западот и Истокот, знаеш. Исток не отпиша, Запад не упишува, како беше репликата. Значи, у тоа време се појавува Тито како фигура маркантна. Значи, во нашите кругови има луѓе кои го почитуваат, има луѓе кои не го почитуваат, алудирајќи на повеќе кон болшевизам, не знам, Сталин, Ленин и така натам. Бидејќи 48-ма кога е информбиро, они се разделуваат. Значи, Тито е практично се врти против СССР. И Тито во тоа време е на крстопот да жонглира и он прави Балкански пакт со Грција и Турција, практично се членки на НАТО тогаш. И он во тие констелации воведува еден полиберален тип на, условно кажано, комунизм. Нешто налик сега на кинескиот. Тоа време и тој модел, особено преку кинескиот, СССР моделот е предемонизиран за да сега ние бидеме адвокати и го браниме, затоа што таму имаш многу пропаганда која што го демонизирала. Иако статистички ти да гледаш, Октомвриската револуција и тоа што се дешава после тоа е најпрогресивното време во светот. Значи, сите денешни постулати кои ние ги имаме, правото на народите на самоопределување до отцепување, LGBT правата, ако сакаш, тие се прв устав кој што воведу. Значи, тоа се прогресивни идеи кои што се ежи кожата од тоа колку биле прогресивни во тоа време. GDP-то земи го на СССР, она е практично феудална земја, за крепостена земја со кулаци. Маму им имам кулачко. Буквално ја вадат од ништо, ја вадат и ја прават светска сила која лансира вселенски брод. Не сакаш? Значи, да. И не можеш да речеш дека тоа е, види се, абе, тоа е, не, тоа е нешто што функционира, брате. И социализмот како идеја, комунизама да го тргнеме како момент кој е демонизиран, ја повеќе милувам социализам, имаш, ако гледаш идеолошки, веќе и религијата е одреден степен на идеологија или вид на идеологија. Ја ми за тоа прашам. Имаш христијанство кое се проширило до некаде. После тоа имаш ислам како идеја која што за 50 години се шири колку што на христијаниве им требало 750 години. Може да замислиш исламот колку брзо се шири. И единствена идеја која се шири побрзо од овие две е социализмот. И не можеш да речеш дека тука нема суштина. Значи, социализмот го опфаќа СССР, Третиот свет, Африка, Јужна Америка, Азија, Кина таму, значи Виетнам надоле, Индокина, што вика, значи тоа е идеја која вака го запалува светот. И која е прогресивна на своето време и кога сега ние, пошто јас сум историчар и времето ми е позгодно да го сметам во векови отколку во години, кога ние сега анализираме историски, земаме одредени мегиници, ги викаме ние, или, не знам, конвенционални датуми, кога ќе сметаме дека пропаднал, не знам, робовладетелство, па се појавило феудализмов, кога ќе сметаме дека пропаднал феудализмов, па се појавил капитализмов, и кога ќе сметаме дека пропаднал капитализмов и се појавил социализмот. Меѓутоа, тоа не се моменти. Тоа се процеси кои што траат и по неколку векови. Например, феудализмот пропаѓал 400 години, да го земеш ти во Византија. Од првите почетоци на закрепостен до оној зрел феудализам. Така е и со капитализмот. Значи, капитализмот од овој тачеризам, реганизам, неолиберализам, кој што кризираше на сите полиња и ја приватизираше практично државата и ја сведе на мини стејт, он е у криза и почна да пропаѓа, да колабира. И тоа ќе трае. Нашата генерација може би нема да дочека следна генерација. Ме сваѓаш, тоа се може процеси, да се каже дека капитализам она во абсолютно, да. Сега во кој што живееме. Капитализм нема иднина. Тоа го објасни Маркс убаво. Значи, тоа е систем на противречност кој не може да функционира. Да. И тој ќе пропадне неминовно. Тоа е историска нужност е да пропадне. И новиот систем кој се раѓа е социализмот. И тоа го покажува. Зошто мислиш дека би пропаднал? Еве сега, па што е демократијата како убедување? Па еве види сега, ова е лажна демократија во која што живееме во принцип. Каква демократија? Нема демократија. Корона кризата, а политиколози од највидните светски западни универзитети, значи не источни, западни, како Јел, како Оксфорд, Кембридж, докажа преку политолошки алатки, статистички системи,
докажа пред неколку години дека Америка by the book е олигархиски систем, плутократски систем, систем на владење на богатите. Демократијата е обратно, демократијата е владење на сиромашното мнозинство. Не, не на народот, баш на плепсот, на сиромашниот народ, ако сакаш попрецизно. Нема ништо од тоа. Значи, и тие анализирале многу педантно, ја го читав пейперот, значи, анализирале како потребите на народот идат до Конгресот и како се преточуваат у легислатива. Ништо од потребите на народот не иде у Конгресот и не се преточува у легислатива. Сакаш да кажеш дека е лажна демократ. Не, дека владе лоби групи кои плакеат, корпорацииве и затоа ти имаш у корона криза. Парадоксот на капитализмот е сиромашните стануваат се по-сиромашни, богатите се по-богати. Ние во 2050 ќе го имаме трилиардер. Знаеш што значи тоа? Милионер, да, милиардер, трилиардер. Тоа знае. Зошто ти себе тебе како поединец толку пари, кажем? Арно имале комунистите. Аграрен максимум. Или максимум на имот да имаш. Како бе можеш ти... Еден човек да поседува колку пола континент Африка, сите луѓе шо има. Дали е тоа здраво? Дали е тоа нормално? Така. Не е нормално. И днината е кон редистрибуција на тоа богатство. И левата идеологија е тоа. Левицата е демонизирана на Запад. Во Европа не толку, бидејќи имало хардкор комунистички партии во Европа, особено после војната, бидејќи победата над нацизмот и фашизмот е комунистичка. Како сакаш, вртија, комунистичко знаме се извеа над Берлин. И Европа е горе-доле толерантна на радикални. Меѓутоа, Америка не. Во Америка никогаш не профункционирал социалистичките идеи, леви хардкор идеи не профункционирале. И секогаш е разликат. И од друга страна го имаш Балканот, особено Југославија, како полиберален модел на комунистичка држава. Што успевам да сватам, доколку би дошло на власт, би го софистицирале. Абсолютно, полиберално. Да. Значи со наши карактеристики. Еве, имаш аверзија од странски инвестиции. Така. Странски пари. Па види се... Или амерички пари, како ќе можам? Ја не сум бизнисмен, ја немам бизнис мајндсет, иако жена ми често ме зафркава дека јас сум политички предприемач, бидејќи од грасрот, од ништо да направиш нешто, пак ти треба некоја вештина на менеджирање и ово. Добро. Еве, ти си по бизнис мајнд од мене, така бар те осеки. Окей. Okay. Кажи ми ти, ја да ти речам вака, Стефане, имам еден плац, да ти го давам плацов, да ти донесам струја, вода да ти донесам, да вработиш 500 луѓе, да ти давам ја по 1000 евра бенефит за секој човек и да произведуваш нешто што ти си... Ти ќе произведуваш ли? Па ќе произведуваш? Ќе произведуваш, па нормално. И ја, што не ме бива, ќе произведуваш. Е, па тоа се странските инвестиции кај нас. Државава се им дава, иде вој, наместо да инвестира у Хрватска, кај што му е поскапо, ќе дојде тука, додека дава државава, ќе седи тука. Тоа се монтажни фабрики, вака, за 24 сати се. Тоа е лошо според тебе? Па, чекай сега, државава дава. Дава, добро. Па зошто тебе да ти дава? Зошто она не го отвори тоа? Тоа го направил Денг Сјаопинг у Кина. Знаеш што направил он? Видел таму британски капитал и вика, не може вака, вика, само британци да не идат. Добро. Ке отвориме, вика, вратата, сите нека дојдат. И французи, и американци, и све. Идат овие сите и почнуват. Ама Кина... Унапред гледа и вика се, окей, наши деца ќе вработуваме, кинези, и ќе крадеме ноу-хау, техника ќе крадеме. И знаеш, кинезите иделе у Југославија да гледаат како се произведува фрижидер, бе човече. Вистина живе у Битолуа, у фабриката Слобода, 73-та година. У битолски вестник ќе му објавено да покава статија, вика, кинеска делегација посетила Југославија да види како се произведува фрижидери у фабриката. Види ги кинезите кај ти отидал. Да се, така, у Вселена, со брзи возови. У Кина ти е побрзо да идеш со воз, отколку со авион. Побрзо ќе стасеш. Да. И сега, Денг Сјаопинг вика, окей, ај другари, една генерација, ќе учите. Практично, ќе крадете. Индустријска шпионажа, шо ви се рекло. Така. И сега, инвеститоров, као кај нас, ќе те оценува, се додека не те исцица комплетно. И шо вика, окей, си одиш? Супер, Стефан, ти си стран. Ај, иди си, Стефан. Имаме ние деца што ти го украдува за најето, тоа они ќе го продолжат бизнисот. И така Кина се издига. Тоа на таков начин ќе се дигне економијата. Абсолютно. Но, и ќе се врти парата околу македончето. Ние сега
И Кина веќе не го применува тој модел на слободни безцарински зони, така готово. А мислиш дека малку Кина влија и пазарот, поради бидејќи си многу луѓе? Се многу, да, апсолутно. Малци и тоа, не си повеќе од милиарда. Не, Кина милиарда и пол. Милиарда 500 000 и тука нешто тоа. Види, Кина... Има влијание пазарот или? Кина не ја направи грешката која што ја направи Русија, т.е. СССР. А која беше грешката? Таму дојде еден глуп лик, Горбачов, после него уште поглуп, значи као Кајна што се зајко и таче, овие се глуп и поглуп, значи Горбачов и Јелцин после него, кој шо маме и ебаа на државата, ја раскурцаа комплетно, и они воведоа и перестројка, и гласност. Значи, перестројка е економска транзиција, она што ние го, либерализација, приватизација, капитал, војна. А гласност е, она што ние го викаме, политички плурализам. Е, која ќе споредиш кај Кина, Кина не го направи тоа. Кина воведе перестројка, у време на Денг Сјаопинг, мао држеше цврсто, ама Денг Сјаопинг со неговата филозофија. И знаеш што има најубавата мисла? Често, благодарејки на демонизирањето на комунистичката и левата идеја, се мисли дека социјалистичките држави се сиромашни. И дека социјализмот продуцира сиромаштие. Не, Денг вика, социјализмот треба сите да не направи богати, а не сиромашни. Не оди кон фетишизација на богатството како капиталистиве, меѓутоа чекај. Да нема разлика од богати до сиромашни. Кина извади 700 милиони луѓе друже од сиромаштија за една деценија. До 2030 требаше да ги извади, по некој UN препораки таму на Обединети нации, она ги извади так. 10 години порано. 700 милиони, знаеш колко е тоа? Колко цела Европа. Као да речеш се у Европа нема сиромашни веки. Е тоа го направи Денг Сјаопинг со неговата програма и подосна и овој... Предпоставувам нека... За среќа се погоди Си Джинпинг као сега. За среќа, тоа не знам, као Тито шо бил кај нас. Многу добар нека... лидер, кој што ја држи уште да. Таа линија. И Кина, Кина е иднината. Како сакаш врти? Ова што го збориш, предпоставам, нека би функционирало, бидејќи кажеш дека би било малце по-либерално, бидејќи за комунизмот... Гулаци ќе направиме, да не се разбереме погрешно. За комунизмот многу би сакале да кажат дека го замислуваат со диктатор, го замислуваат со едно такво уредоње, например, Северна Кореја. Да еден кажа. Просветлен деспот. Ке не врзеш у... по бандери. Некој ќе и врземе те, да, ќе те поштеди. Јас ќе ме пуштите? Да. Ама јас со издесни ли сум сега? Добро е. Ке се превациш ти неги нас. Значи, добро, да. Имаме 8000... Добро го имаме 8000 гледачи моментално во живо, само да ги подсетам. Тоа многу ли е, малце ли? Дека уште 1700, не, 1400, и дека ќе се постави рекорд на овој канал. Мислам дека во Македонија рекорд не. Во живо гледаност 11 бона, Груевски. Сварно? Груевски. Груевски е веле, ама добро се, у моментот Груевски беше се ситуацијата, да. Не али отпосле... Не кашлица за Груевски. Јас чекам да стигнеме до 9500 и да ми даеш автограм. Али чекай, здрави, живи, ке доеме. Види, постоив да на Инстаграм да постават прашања гледачеви, најмногу прашања имаше околу религијата. Добро. И зошто не честитавте Божиќе? Како, и како Димитар Апасиев, и како Левица. Повели став. Па нашиот став е многу јасен по тие прашања. Ние сме хардкор и устатут секуларисти. Што значи секуларисти? Тоа значи дека не мешаме лаици, не мешаме религија со држава. И мислам дека на Балканот е тоа оставштина некоја дури од, па ако сакаш историски, од Византија, каде што си имаш практично политички брак помеѓу црквата и државата. И тој двоглав орел, не знам дали знаеш, тоа е символот, теорија на симфонија. Двоглавиот орел е византиски христијански симбол, ако сега го имаат и албанците, и србите, црногорците, као, па и грците, византиците. Значи, двоглавиот орел е тоа. Едната глава е државата, друга е црквата. Уште од Византијата е споена и после имаш ти меѓу себе фракции, не знам, Цезаропапизам викале, ако Цезаров, тоа е ако... кралот или царот е појак од папата и папоцезаризам ако папата е појак. Оти во некои историски околности, особено на запад, папата бил појак, некојаш бил кралот појак и се менјал. Значи, таа традиција, ако ја земе, после тоа ја имаш отоманската традиција, кај што исто така во исламот не можеш да збориш за секуларизам, затоа што се измешано.
падишахот, значи калифот, султанот. И после тоа, тоест ако гледаш од запад доаѓаат просветителските идеи на секуларизм, французи и англичани ги воведуваат, и кога гледаш историски, тоа е најпрогресивниот дел од историјата. Кога државата се одделува од религијата. Кога немаш ти мешање на попови, оджи, владици во религија. Добро, тука чисто убедување. Па не е чисто, не е чисто, не е ништо чисто. Се мешаме според мене и политика вака, у религија според мене не треба да има политика. Е па тоа е едноставно убедување на. Тоа е нашето, на... да не го мешаме. Ама тоа значи, честиташ. Лидерот е лидер на сите. Нема што он да чествува, тоест и да чествува и да честита верски празници. И друго, религијата, гледајќи, па ако сакате и хегелијански во граѓанското општество, не можат лептарди во овие на Сорос да сватат, дека и религијата е дел од граѓанското општество, и религиските групи, заедници, верски заедници се дел од тоа граѓанско општество. Римјаните имале добра поента, тоа е рес привата, вика. Значи, што е рес привата? Рес публика е јавна ствар и рес привата е приватна ствар. Mm-hmm. Јавната ствар е политиката. Таму е рес публика, таму е републиката, таму е полисот, таму е политичкото, таму е јавниот интерес, таму е се што она денес го збориме као политика. Рес привата е интима. На кој бог му се молиш? И со кој спиеш успална е твоја длабоко интимна работа. Таа е не, сфера во која државата не смее да пенетрира. И не можеш ти од приватна сфера да ми носиш у республика. Не, не, не. И затоа сме ние и за LGBT да не се политизира и за религија да не се политизира. Не можеш ти да правиш политике од нешто што е рес привата. Тоа е интимна, морална, твоја. Ја утре можам да конвертирам у некоја друга религија, да станам будист, да, така, што ја занима државата, што сум јас? Не имавме и, имавме и протестантски председател, не знам, православци сега, како беа до вчера комунисти, сега слават празник верски, имаше саф една раперска, таков стих. Да. Ми е сваќаш логиката позади тоа. Значи, не можеш ти, особено и во мултирелигиско обштество, некој лажен соживот нешто, не. Нас живот ни треба, не ни треба лажен соживот. И од тука нашиот секуларизам е изразит. И од тука ние сме единствена партија која предвидува даночење на верските заедници. Со така наречен парохијален данок. Тоа не е ништо ново. Како бе може попови да возат джипови од 200.000 евра? Без данок, без ништо да. Тарифа направиле, да крштиш дете, да сакаш да крштиш дете, тарифа, да закопаш умрен, тарифа. Како бе тарифа, брат? Еве ако нема човекот сиромашен да е, нема скапан динар у него, и шо, ке му остане мртовецов не испеан, детево не крстено. Така е, денеска поскапо е да умреш него да живееш. Именно. Ако немаш гробно место, така, например. Немаш ни гробно место, се е бизнис тоа направен. Значи, голем бизнис вртат, не само црквата, и плюс тоа идеолошкото застранување, особено во верски радикализам. Имаш и еден, и друг, и трет вид на радикализам. Предпоставам дека и постои некаква, што знам, енергија која што човекот ја чувствува и апсолутно се слагам со собственото убедување тоа, дека човек. Погледи не честитаме верски празници и веројатно и кога ќе бидеме власт, тоа нема. Имаш подршка, викаат браво сите. Нема да идеме. Ја у црква не идам да се сликам, идам некојаш може поради интимна потреба духовна. Од тоа не правам республика, туку тоа браво. Моја рес привата. Така е. И тоа е тоа. Поштувам, ова. А инаку јас не сум атеист, тебе и тоа ако ги интересира. Не сакав да те прашам дали верош во Господ, бидејќи кажа дека тоа е приватна работа. Не, верувам јас. Јас сум теист, значи не сум атеист. Верувам во Севишниот, меѓутоа не практикувам верски ритуали во смисла на организирана религија. Не, тоа имам пријатели монаси, длабока почит кон нив и тие кон мене, меѓутоа не
Кога вака јасно ќе ги постоиш работите, тогаш не идуваш на респект и од другата страна. Еве, ако сакаш чисто да видиш. Мене ми се јасни работи. Сите викаат браво, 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 браво. Нема аир од браво викање. Значи, нема аир, донирајте. Донирајте. Не, ако ќе те плаќат, сите ќе викаат после, еј, ја не го знаев, па си, не, кој е тој? Не, осте ти браво. Се шалам. А можете со еден лайк да почастите. 8300 гледачи. Еден сат, чекайте луѓе, не го пуштаме до 3 сати. Поминали еден сат. До 3 сати не те пуштаме. Чекай кафе. Би сакал да ве подсетам да ставите subscribe, веќе 108.000 стигнавме. Дебе, објасни ми шо е разлика помеѓу тоа subscribe и membership ли како се? Membership, еве сега баш влезе на смотан за Христијан Шопчев стана фан или membership на канал. И он ти плаќа се тебе? Membership е 2 евра опција, он плаќа, добиваат беџови секој ќе пишуваат. 2 евра еднократно или секој месец? Секој месец. Аве, две. Брат, мора да се плати струја. Колку ви плаќаат на вас левица месечно? Леле, како ве да ни плаќаат месечно? Колку ви донираат? А, колку луѓе донираат? Пари. Па ти викам кој 500, кој секој месец? Кој илјада? Не бе, кој колку има и колку. Ама секој месец? Не бе, некогаш не донираш. Па и мој век не е тоа обавезно, може да се откаже после. Не, да не е обавезно, нонстоп да му кинеш од сметка по две. Не, тоа му е во знак на поддршка добива некои бенефиции. И така. Принцип Васко Ефтов, другар ти, така. Он прави видеа посебни само за нив. Оу, VIP клиентела нешто. Да, и таму он заработува. Е, тоа е капиталистичка логика, ние социалистите не го сапиме овој начин. Види, има логика ако некој гледаш да го поддржиш за трудот. Зашто да не, ако не, е некоја симболична цена. Да, донирање. Ја на тоа гледам дека... Ама вака да ги... Види, вака ќе ти кажам. Да ги делиш. Сега, ја ако ти донирам едно видео, двој ако не ти донира, друго видео. Не може не, види, така. Ти си ќе ги кинеме кога ќе доеме на власт. Ние. Ти си трнато дно. Ама види вака, со тоа што мене ме поддржа народот, да. Ете, преку тие донации, јас станав независен медиум, за сега да можеш да седнеш тука. Тој аспект, да. И да бидеш слободен и да збориме на сите теми. Ама не да ги делиш се. Ја ако сум јас немам таква опција. Немам. Ти ако не даеш, нема да ги. Јас немам таква опција. Да кај мене опцијата е чисто од зезање, дури малку се, и добиваат беџови. Чекај се. Смешна работа. Тебе YouTube ти плаќа ли за ова што идеш, што имаш гледаност и така? YouTube платформа ти плаќа. И плюс гледачите ти плаќаат? Не е тоа гледачите дека плаќаат. И плюс спонзорите ти плаќаат. Не. Ја да не треба да ти платам брат на крај кога си идам сега, да не ми земеш пари се. Не, кажи ми ако ми земеш, да кажам да донираат и море. Не мораш јавно се договоривме. Без пари, без се договоривме сега. Кога ќе дојеш на власт тогаш, ајде. Океј, да си знам ја. Види, млади деца иновативни стартап идеи си смислуваат начини на заработка. Абе не е многу. Не е многу. Све на кредит, на лизинг, на немаме пари. Значи, гледаш еве со кафенце, водичка, толку те поти, кога дојдов во собрание, толку ми даде. Тоа е деловна комуникација. Толку ми даде. Е, чеки, друси, сега со муабетов, ќе продолжиме. Што треба? Да ти дам подарочиња, да видиш дека враќаме на луѓето. Ајде, чекај, ја треба да ги пријавам тие, јавна ваква политичка функција. Извини, сопругата ми вика дали сакам уште едно кафенце. Чекај да ви. Не тргна муабетот. Чекам ше малце да се допијам, па ќе ни ставиш од кабашон, вака. Прво сакам да ти подарам од Крусел, ова ти е машинка за шишање за брада. Мислам нека ќе ти стои топ за митинзиве што ти следуваат, да си се средуваш. Повели, да си здрав и жив. Една, користам една на жена ми, братот од Германија ми ја донесе. Ова е подкуп, брат. Мито. Ова е класичен подкуп. Се продае. Е, видете како. Ја от СДС така. Класичен подкуп. Вака не треба да се работи, да знаеш. Кајде оставам, ба? Тука доле. Кај сакаш, слободно. А, и ако ми дозвориш, би сакал леве да подарам. Се пуни или на батерија работи? Не знам. Мобилен? Ќе провериш, не знам. Ако ми дозволиш една минутка, сакам да им подарам на двајца гледачи едно вакво тримерче. Ова е за брада, за нос, за уши, за веги. Еве, дечки, пишете у коментар од каде е Димитар Апасиев. От, му треба и на него? Не, со врски кај нас не функционираме. Не. Како беше? Социализам. Значи, ние сите смисти. Така му доаѓа. Еве ги се потепа готово. Гледаш едно тримерче. Види колку ми убава. Како се вика заедница, организацијата вика баба ми. Рафално. Ај кажи ми ти 100 ја да доделам 2. Е се на женско ако ти се падне да доделиш кај има брадата. Ај на машко да. Ајде сега стоп. Дарио Спасевски, Марта молим те пиши. Дарио Спасевски, овие ќе си ги подигнете во Крусел -2 Изгейт. Бидете стрпливи луѓе, тераме уште, имаме уште многу теми за разговор, малку да го опуштиме гостинот.
Опуште ми гости. LGBT ги спомна много пати, мислам дека време да ни каже нешто. Они ще ме спомнува. И Горан Войдиновски добива подароче. И сакам да ти поклонам уште нешто од Autowelt. Што е сега ова? Autowelt, спомнав на почетокот, тука имаш некој привезоче, во Тефтер. Да, овне са малфата да ми ја продаат, ке ми ја продаат. Немаш про... Извини, со врски ние не функционираме. Значи, тоа ќе си разговараш. Ке... Откажува, море да продаам. Ке си одиш во Кочан и ке си разговараш. Јас те подкупив, сега ти мене толку лесно, не можеш сега. Фала и кој ва. Не, ако стинеме до 10.000 продаен сум. Не требало да се трошите. Купено. Дечки, тоа е тоа, продолжуваме со разговорот. 8700 луѓе, многу близко до рекордот на мојот канал. Една водичка за муабетов. Водичка може да. Спомнав неколку пати LGBT. Уф, чекај само да кажам фала. Шо се? Еве јака донација, боже. Ти смееш ли од странство? Ние не смееме од странство. Како не? Закон, не еве ги тие странски инвестиции. Така, тука што бле. Знаеш ли од тие како функционираме? Така, од секаде земаме пари. Така. Значи, у $200 Дејан Трајковски, само јако поздрав од Велес. Јас се извинувам, не е странска Велес инвестиција. А овие се со Трамп дечките 100% да ти донираат. Они имаат пари. Направија пари. И те па. Е па тие треба ви, да ви донираат на вас. Па се бујрум нека донираат, чо нека. Дејан, да си ми здрав и жив, брату, многу е ова. Дејане, има и на левица, брат, една сметка да. Таму видија, така е овакват. Може, горе. На... Може да ги свртим овие на хелас. Види таму, на сајтот има. Фала ти уште еднаш, брату, да си ми здрав и жив. Фала ви на сите зубавата енергија. LGBT. Прво ме интересира каква мислење имаш зоније исто поло, ај не така да го формулирам прашањево, се поактуелно е на светско ниво, е во Америка гледаме, кај нас тоа се уште не е толку радикално стигнато, да самите деца ги учат што е нормално, што не е нормално, сега не сакам да наметнувам, да не ме сфатат погрешно дека јас не поддржувам. Така те исхейтаат, пазиш. Морам да се добјаснам, така е. Да се добјаснам, чисто ме интересира како став околу исто полови бракови, промена на пол, родител еден, родител два моментот. Ајде да почне вака и долу. И него наметнувам сам... негативно прашањево, ме интересира како тема да продискутирам. Прво мислам дека левицата непотребно отстапи многу од својот дискурс на LGBT. Прашањето кое е изворно центристичко прашање, значи на политичкиот центар, на либералите е таа кауза. Таа не е автохтоно левичарска. Што нашата е работничка, трудова. Иако болшевиците, например, биле првите кои што ги укинале казните за... Тој, у Југославија имаше кривично дело, беше тоа хомосексуализам, против природен блуд, така се викал. Mm-hmm. Тие први го укинуваат како момент, значи се прогресивни. Значи, од аспект на тоа со кого спиеш, со кого имаш интимни односи, јас немам никаков проблем, буквално никаков. Со кого спиеш е твое прашање, дали сакаш машки, дали сакаш женски, дали сакаш транс, вакви, накви, тоа си е твое прашање и никој тука нема право да ти се меша. Државата најмалце. Каде е проблемот? Проблемот почнува исто како кај религијата, слично. Проблемот почнува кога од рес привата го политизираш прашањето и му ставаш идеолошки дискурс и го правиш республика. Го правиш политичка догма и го правиш политичка филозофија и почнуваш да го пропагираш. И почнуваш програми, странски амбасади плакјат, LGBT активисти, паради. Ме сваќаш? И почнуваш тоа да станува веќе политичко движење. Кога од приватното правиш политичко, веќе имаме проблем. Е тука јас го гледам проблемот. Инаку ние во нашата програма уште од 2016-та, значи првата програма на Левица, имавме можност, тоест правна можност за граѓански партнерства. Тоа не е исто со истополов брак. Затоа што не е брак. Кај брак, доколку се дозволи брак, тоа по сила на закон повлекува и правна можност за посвојување. Јас лично сум против таква можна. Зошто? Затоа што на ова биолошко еволутивно на овој биолошки развиток на човекот се уште не може две жени да родат дете или двајца мажи да направат дете, ме сваќаш? Значи треба еден маж и една жена да направи дете.
Уште од римското право се вели дека адопцијата или посвојувањето на дете, римјаните во старите текстови велеле, ја имитира природата. Значи, луѓе кои се бездетни од икс причини, иако сега практично со ова инвитро може многу, многу е решен тој проблем кој порано бил многу горлив проблем на родители кои не можат да имат деца, и си адоптирале, си посвојувале, така, си посвојуваш дете. Така. Порано во селските средини најчесто тоа било ако не може стрико, чичко, тетка да има деца, па му давале, буквално му давале. Братот му дава на братот негово дете да го гледа како негово, значи имало како еден вид солидарност. И сега посвојување на деца во истополови, условно кажано бракови, не може да имитира природата, ако гледаш автентичното значење на адопцијата. Затоа што природно маш и маш не можат да направат дете. Или жена и жена. Добро, мислам дека тоа никој не го ни бара. Они бара да може да се земат. Еве конкретно ќе ти поставам. Инаку земањето, условно кажано, она што ние во нашата програма од 2016 го викавме граѓанско партнерство, е многу по-бенигна форма, затоа што решава круцијален проблем на тие луѓе, а тоа се имотните односи. Јас како правник не можам да се правам слеп при очи и да кажам дека немаат тие луѓе реални проблеми во смисла на наследување на имот. Еве карикирам. Ти си хомосексуалец, имаш партнер. Живееш 30-40 години со тој човек, остарувате заедно, се што градите е заедничко, но после смртта негова, ти како негов 40 годишен партнер, долгогодишен, не можеш да наследиш. Тоа е неправда, според мене. Затоа што тие луѓе заедно го поминале, така, тие немале други партнери, зборуваме за некоја, не знам, моногамна заедница која траела со децени. Добро, како ќе се реши? Заедно, тоа ќе се реши преку граѓанско партнерство. Тоа е практично договор помеѓу двајца луѓе без оглед на полот, кој што повлекува наследување на имот. Нешто слично како договор за доживотна издршка, сега го викаме, која ти догледуваш некоја стара жена или маш, стар дедо и он ти го препишува имот. Нешто слично на тој принцип. А добро, и тоа не е нерешливо. Оној момент за имотните односи, не за овие личните односи на посвојување и такви. Оној момент на учење на децава дека постои родителен родител 2. Не, тоа е тоа е идеолошка индоктринација. Како родител, постои мајка и татко, како е тоа. Како може да постои? Па они одат на тој момент што ако детето има дома две мајки. Е па како ќе има две мајки? Е па две жени се, што е мајка што е татко? Како ќе го објасни? Епа, не знам, еве, ја не знам тоа да го објасни. На овој степен на цивилизацијски еволутија. Може по 3 милиарди години луѓето да станат двополови. Може и мажите да раѓаат. Откај знаеме еволутивно, кај има некој полжави или како се двополови шо се. И машко и женско исто време. Добро, ти ако држам власт, тоа нема да се случи. Значи, лично јас сум против таква деноминација, условно кажам, на родител 1, родител 2. Имаш мајка, имаш татко, не знам што е тука нејасно. Окей. Татко на Македонија, па си ја маце ги читам. Патер фамилија, са? Да збориме малку околу економијава. Најмногу прашање имав околу таа ставка. Економија. И како беше, ја да сакав држа економија, ќе студирав економија. Сашава се. Види, екс-официо, јас ја морам да се бавам и со економија. Како... Види, ова ти е... Не е рак рана економија. Кај мене имаш просперитетна економија. Така. Од едно камерче имавме студио, каде што имавме печурки на дзидот горе, стигнавме до три камери со подршка од народот. Како Македонија со печурки на таванот, до душа нема ни таван моментално, како да стигнеме до стабилна држава? У принцип, не само младеви, возрастиве ги заинтересира. Како левица конкретно, кога би дошла на власт, ја среди треба економија? Треба да се лоцираат критични точки во финансија, економија, буџетирање и да почнат да се решаваат. Нема и тука нема филозофија. Има, види, не нихил субсолен новум, има една библиски цитат. Има. Нема ништо ново под сонцето, друже. Се е измислено, нема што да измислуваме топлаво. Еве, од кај да тргнеме? Еве, ја и ти сме некоја си условно кажано средна класа. Не знам. Имаш луѓе, колку и да се ежиме, особено овие липтарди во зборот класа, тоа е збор кој си постои. Имаш луѓе кои живеат од труд и имаш луѓе кои живеат од капитал. Не е тоа некоја виша математика да го сконташ. Е сега, каков труд продаваш на пазарот? На труд. Ти продаваш или мануелен труд, или си физички работник, работиш, не знам, градиш нешто, кречиш,
чистиш, правиш кондури, работиш у фабрика, копаш лозие, тоа е мануелен труд. Или си интелигенција, интелектуален труд. Не знам, работиш консалтинг, правник си, адвокат, работиш, не знам, економски нешто, маркетинг, работиш. Значи, продаш памет, што би рекли, така? Така. Ама пак си ти трудово интензивен. Ти немаш капитал, ти продаш памет. Најголемиот проблем на нашата македонска средна класа е што високата средна класа, она која инклинира, не се себе перцепира како работничка класа. Нашите адвокати, нашите универзитетски професори, нашите лекари, како да се срамат од потта на работниците, како да не кеат да бидат во групата на трудово експлоатирани, и тој ескапизам гледаат да го носат кон капиталната класа. Абе, не сте тоа. By the book, вие сте работничка класа. Оти продавате памет, ама пак труд продавате. Е сега, другава класа, која не доминира нас, е буржуаската или капиталистичкава класа. Овие кулаци, велепоседници, фабриканти, индустријалци, ние ги викаме тајкуни, олигарси, овие шо искрадоа, транзицијски профитери. Значи, оние кои имаат капитал, ти кој ќе станеш денеска, треба да сработиш нешто за да имаш да јадеш. Он кој ќе стане денеска, не треба да сработи ништо, а ќе има 100 пати повеќе од тебе. И па тоа најголем проблем. Тоа левичарската идеологија вика дека не е фер, бе, другари. Реално. Тоа не е фер. И што вика? Ај се вика. Наместо да ночиме овие средна класа, ниска класа, ќе да ночиме капиталисти. Ќе воведеме корпоративен данок. Ќе воведеме еве овој данок на солидарност на екстра профити. Ти знаеш што направија банки и овие медицински фармаколошки компании за време на корона? Расту. Мултимилиардери станаа. Расту, така е. Никој не ги да ночеше. Не може бе ти у криза, за мене криза, за тебе не криза. Репрограмираа долгови и само камативе на луѓе им се зголемија, ни долг им се намали, ни ништо. Екстра профити. Значи тоа те носи у друг сектор, тоа е банкарство. Ова не е банкарство наше. Ова е легална лихва, ова е легално крадење на луѓето. Од оваа висока средна класа, не, која е кредитоспособна, значи ти да отидеш утре у банка и ја да отидам, ќе ни речат, оу, супер, ти имаш солидна плата, може да ти даеме кредит. Е сега, милион луѓе удржаваа од 2 милиона и не смени 2 милиона. Не се кредитно способни. Не се кредитно способни. Да. Не можат да земат кредит од банка. Да. Оти критериуми ви им се, вау, како да взимаш ти... Не знам колку жиранти, па жирантов да не бил пензионер, па да не бил над толку години, мене па извади... да бил административет само. YouTube да бил... ми извади така? Мене, да знаеш. Е, кој живее без кредит денеска? Кој нормален човек? Сите взимаат кредит. И сега, ти ако не можеш да вземеш кредит од банка, идеш брзи као вие лихвари, бе, така, брзи кредити. Взимаш 40.000, враќаш 140.000. Како бе, брат? И сега тоа вика нерешлив проблем. Добро. НБРМ, Народна банка вика... Абе, не сме ние надлежни, Министерство за финансии си ишка мувата, не сме ние, никој не е надлежен, овие се напуније ко бродови со пари. Како бе така? Абе, регулација ви воведуваме, има да ве да ночиме безмилосно, нема екстра профит. И сите тие профити, види кај одат, ниједен не остане у Македонија. Не цедат комплетно нас, македонци, која велам македонци, мислам на нацијата, на сите граѓани тука, а парите одат у австријски банки, види ги. Шпаркасе. Само комерцијална е наша. Условно да. Наша. Пола-пола, како му дае? Не е наша, пошто не е работничка, туку е на капиталисти пак. На газди македонци. Све друго е постранство. Значи, ние сме зона на влијание на германски и австријски капитал. Така сме поделени. Добро, од Хрватска надолу. Би ги намалил каматите? Не бе, друже. Би ги даночел. Би им вовел регулација. Идеш ти у банка... Од бескаматни приходи имаат милиони прават. Платите ги, значи провизии. Идеш ти да се провериш, еве јас сум у една банка, ти си у друга банка. Е, ми требаат пари, треба од банкомат да извадам пари. Идам ја од Шпаркаса, плаќаш провизија. Плаќам провизија. Да си проверам сметка колку имам да ми плаќаш провизија, така. Да ми речам дајте ми за водење на сметка за се. За водење на сметка, која сметка бе брат, сам си плаќам електронски. Нема да ни дадат кредит после муабетот.
Значи, немој да збориш против. Не сваќаш. Утре ќе бар. Се име дозволено, тоа некој го дозволил. Милиони се упрашање. Да. Значи, од мене ќе украде 5 евра, 2 евра од тебе, 3 евра и илјадници луѓе се, милиони се упрашање. Ги цедат на ангро, тоест не цедат и мене и тебе. И сега идеш у минус. Еве, јас сум у минус од кога знам за себе, од кога се вработив. Две плати у минус. Никако да излезе. Знаеш зашто никако? Оти 14,5% камата им плаќаме. Од римско преку византиско до отоманско и југословенско. На се што било. На 14? Да, 14,5% е одење у минус. Не законски макс... Сега е 14,5%. Провери си одење у минус на кредитна картичка, на оваа што ти две плати или плата у минус, 14,5%. Тија рачуна казнена камата. Тоа е ненормално. Боле да земеш од лихвар пари. Не, боле да земеш потрошачки кредит, отколку да одидеш у минус. Таму ти... Значи, се што е над 4% камата е лихварска камата по сите узанси на правото. Зеленаштво е тоа. И тоа некој им го овозможил. Кој е тој некој? Тој некој се вика буржуаските партии, СДС и ДПМН. Ние два пати поднесуваме закон за ограничување на провизии. Сега на вториот ни се приклучи и ЛДП, ја да кажам. На ВМРО кандидат е овој, тој е пратеник на ВМРО, ни го чувував и ока. Зашто? Оти има кредит, неговата партија у комерцијална банка, оти ке му го земе Белата палата. И си ги чувував и ока. Два пати до сега пробуваме. Но, дайте ни мог за да оценуваме. Кога ја ке седнам да преговарам за една влада, и кој ќе имам зад мене 20 пратеника, ќе кажам, првото нешто, ако сакате влада на левица, у први 100 дена антилихварски закон. И не е тоа филозофија некоја. Сваќаш? Да. Значи не е тоа некоја. Мислиш дека банкарството е од таму потекнува најголемиот проблем, банкарството за економијата? Да, па види, банкарството. Нормално, да. Банкарството е најликвидно, а чим е банкарството ликвидно, сите други се неликвидни. Тоа се ти кажува. Ти кажува, затоа што сите пари се кајнив и они даваат на инк, капка по капка. Па како, па дај му на стопанството ти. И друго, треба државата не само да регулира, туку и да влезе со собствена комерцијална банка. Значи, не може бе ти у Југославија да си можел со просечна плата да си обезбедиш стан, а сега градежна мафија да ти лупне 2000 евра квадрат, убо што го спомна. И цел живот да немаш стан да си купиш, а убо, работиш убо, што ко роб. Како може во нашава држава, со регулација, како Белград, со како Монте Карло станав? Еве, јас сум сега млад, со Марта сакаме да си земе стан. Да, у Солун ти е поја. Како да земам стан на еве, колку човек треба да заработи? Мислам, не се не исплати 100 квадрати, ај, тоа е за богати луѓе. 50 квадрати треба 80.000 евра да имаш. Па, па нема да имаш. И никој и цел живот ќе видиш кираджија. Колку слободни станови има сега? Па има слободни, затоа што ја и ти плакеме, ја на 30 години ми е станот 6 квадрата под хипотека, а некој има 10 и ги рента на Airbnb, на ВАМУ, на НАМУ, ме сакаш, или на елитата. Е, тоа нема. Знаеш, да не интересно, тоа е, неколку луѓе го прават... Тој момент да потрошувачката да има, луѓе, инвеститорите ги држат цените. Тие истите луѓе ги спонзорираат двете душмански партии. Они глумат на главна сцена, у позадина причата е друга. Значи дупови, гупови, мупови, све е тоа изврзано ко свински црева. Таму нема интерес, таму нема партија, има само мито, корупција, гласање, дупови. Ние сме држа, ќе вратиме дуп да не може приватна планерска куќа да оправи. Се знаеш шо ја? Ти имаш пари, сакаш си намерачал некој плац, општина нема пари, клошари се. И викаш, абе, ја ке ви донирам дуп, колку пари е дупот? Толку или? Еве, ја ке ви... И ке ти го нацрта кој ти шо сака. Не може, бе, брат, така. Ке ги вратиме заводи за урбанизам, струка е тоа, како може тоа. Се знае на колку квадрати треба да има толку зелена површина, толку градинки, толку болници, ме сака, што е наука, не е сега ја лаички муавет ке си правиме, или ке му текне на некој, ке подмети таму пола општина, пола советници и ке му изгласаат. Тоа општините најмногу се финансираат преку комунали. Нема, тоа ќе го кинеме. Нема урбанизам општина да биде. Од што ќе се финансира општината? Ќе се финансира од друго, од даноци други, кои што ќе ги земаме од овие богаташи. Редистрибуција комплетна. И централно ќе ти планира завод за урбанизам, стручни луѓе, најдобрите студенти од факултети идат у завод за урбанизам. Треба да градиме, не знам да прошируваме некоја гентрификација или да прошируваме некој кварт.
Нема шо приватни планери ги подкупли. Идеш у завод за урбанизам, by the book, поузан си по книга, ти проектира колку клупи, колку паркови, колку школи, колку градинки, си градиш така, нема урбана мафија. Ти у време на Југославија, кога си видел кран, те подсеќа на братство, единство, просперитет. Сега, кога ќе видиш кран, те подсеќа на урбанистичка мафија. И се е тоа поради допуштено и вака. Може да те прекинам секунда? Може. Да ти даваме вака. Дайте ми вода да се напи. Дайте вода. Почастете едно кафе. Чеки, за убав момент имаме моментално. Кафе неќем доцна. Честито, господине рекордер сте. За шо бе рекордер? 9500 моментално. Уу, машало, многу ли е тоа? Невесто. Многу ли е тоа? Лези слободно, невесто. Ајде, ние сме тука наша. Една вода. Дај, господине директоре, ти едно водиче да го почастиме човекот. Сварно ли 9500? 9500. Не знам што значи, значи рекорд. До сега колку ти бил рекорд? 9450 беше со Джамбазов. Е, сега имаш малце среќа. Джамбазов е појак од мене. Имаш среќа. На 9500. Дедо му е Велешанец, Петре Парничко. Е, давајте вам, ајде, бодиќе. Не го знам лично човекот, еве да го поздравам. Земи за гостинот. Не, не, не ќем кафе. Не ќеш кафе уште едно? Добро, ја сакам кафенце. Чекај сега. Дајте пенкало. Зашо бе пенкало? Како зашто чекајте се, застанете полегамо. 9 и 6, идеме на 10к. Луѓе, лайк, subscribe, share. Не ги провоцирај да не идеме до... Димитар. 10. Апа Сиев. Рекордер. Овде вака правиме. Како што маваше амандмани таму у собрание. Печат ли сакат? Печат. Не ми се тие чевлите се. Печат или не продолжува подкаст? Повелете господине, во живо, печат. Ова го нема никаде. Ние сме underground. Пази да не се. Зашто? Не бе така, не бе така. Како што ти изнервира, рачунај. Не викај, не викај, уште еднаш, не викај, ајде. Ајде, тргла бизнисот, дигна, еве го, ајде, честито, не викај. Не лупај таму, не, не лупај, лупај, ајмо. Че ти го кршам прстот? Не, не го лупај таму, хеј, море. Ајде, нек се нагоде. Добре, се насмејавме малце. Ајде, сидеме дома, доста е, ајде. Чекај, декаде, нема одење. Кафенцето невесто, што се случи? Шекерче, мекерче. Но не ги форсирај луѓето, остави. Еј, на карпулот ми кажа, жени си со жени. Те така, текнува на мавето? Е, тоа сакава, бе, да те прецнам малце, бе. Ти стварно ме послуша, те послуша. Бе, не само што се оженив. Ти си заебали, кажи. Не. Не, бе, брат. Откако се оженив, животот ми трна. Поблиску малце само до микрофонот. Да, ти не си трна у животот. Искрено ми трна у животот. Така и жена ми вика, откоја ме зема, вика ти трна у животот. Како, го знаеш тој вицот за овакво, за жена? Тоест, не е виц, вистина, ја некина на Фейсбук го напишав, се смејев, и некој прави сребрена свадба, како е тоа? Златна, сребрена. Сребрена е колку, 25 години или како е бе тоа? Не знам, прават сребрена свадба и му идат другарите... Сребрена нели е 10 златна... Појма немам како е, не е битно, прави свадба таква. Здраве живи. 10-20 години заедно со жена му и другарите му викаат, како бе брат, вика вака, вика, јас со мојава 5 години, 10, ке се оставаме. И вика брат, нема кај мене трте мрте, како бе? Вика, ние сме се договоривме со жена ми кога се зимавме, шо се... Ја за битните, вика, одлучувам ствари, она за небитните. Така и вика, како до сега? Па, фала Богу, битно нешто немало, вика. Тоа е формула за среќен така брак. Така е. Ние може да се курчиме. Ти за битните, она за небитните и тоа е тоа. Битни работи, нема види како се смешка. корупција. Нешто што е реално... Не знам по процент ти ќе кажеш у држави на кое место сме у... на прво на... како за загадување ти кажа во тој подкаст дека во Карпулот кажа дека тебе човек не може да те корумпира затоа што не одиш на прослави, не одиш на настани, не си славил матура, нема човек да ти пушти швалерка да те подмити освен ја со машинката. Да, да донира. Како да се реши таа корупција? Шала на страна. Системски врат, како да се реши? Прво, треба се поапсат. Треба со агенти провокатори да ги факеат баш онака како што даваат мито. Пошто треба се исплашат, нели, од корупцијата? Да. Пошто сега секој ти бара мито, на секој, не знам, службеник ти бара мито, у катастар да ти впише, доктор да те оперира ти бара мито. Во е лудо и незаборавно. Ваку турско не било, ја мислам. Мито. Дури има тарифи. Кај дуј ќе си платиш тарифа да не кркаш притвор, ќе го подметат судијата.
нотар нешто да ти завери, еве Дивоград биве тука у Чаир да ти ги легализираат. Ке ти пише лажно дека ти е градена пред 10 години, а ти вчера си ја градел. Извршител, све ке подмитиш. Буквално тарифи си имаат, тарифи. Адвокати ке подмитиш, па они на судијата ке му дадат. Тоа е, така функционира и се правиме дека не ги знаеме. Не бе брат, сите ги знаеме. Сите ги знаеме како функционира. Треба прво да ги поапсиме со агенти провокатори на лице место, со бележани банкноти. Да ги пофакеш, за пример, и после да воведеш системски закони. И тоа не е нешто. Значи, антинепотистички закони, особено у судство. Да нема династии, да нема мајка, керка, професор, татко, нотар, судија, извршител, све накуп собрано, цела фамилија и као кланови се они као. Тоа го решаваш многу едноставно, елегантно. Антинепотистички закони, после тоа ги испитуваш потекло на имот, закон за потекло на имот, у Југославија го имало. Како бе може титот државник, пола свет му дошел на погреб, таква величина на фамилијата да не остане ништо буквално, да умре Јованка Брос као клошар, а нашиве транзицијски за 10 поколенија да остаат. Клошар дошел со 1000 евра плата, направил хацијен. Каде бе, брат? Од каде тоа? Нема, елегантно ги решаваме. Со 2-3 закона, толку. Знаеш, не треба, има модерно мито, според мене. Веќе не е ни со пари. Как мислам... со врски со јавување. За жал станавме во ситуација што и да е, веќе природно ти доаѓа да бараш човек. И тоа е менталитет. Ама види, ама тоа се слушал и тоа е реално. И тоа се менја. Значи до степен требаше шајка да закачам, бараш човек што и тоа се менја. А тоа се вика, не знам, правило на 10 генерации како го. Значи ти треба на пример швегјаните порано биле многу поконзервативно општество. Арно, ама 10% свесно малцинство е доволно да направи прогрес во општеството. Така и тука, ја не верувам дека нема 10% свестено малцинство кое може да биде авангарда и да ги донесе промените. Значи, делува на менталитетско ниво. А менталитет што е? Значи, збир од навики, повторувани со генерации, со традиција. Ние сме едно општество кое стимулира корупција, затоа што долго време сме биле под окупација. Мојата теорија е тоа. Значи, ние уште од римско наваму, цело време ние тиранинот не владе и ти природно алаш вериш ти иде да правиш. Сакаш бегот, алијата, муфтијата, оваквиот. И мислиш дека тоа може да се смени? И тоа е вградувано менталитетски. Но како се вградува, така може и да се одградува. И за тоа треба генерација 2 да се промени. Но треба системски да се постави. А систем се прави преку закони, нема преку легислатива. Законите се прават у собрание. У собрание ти треба, како беш, ти треба што? Пратеници ти треба, брат. Добро, ти треба се врти да целиот муабет, гласете да за да... Е, па да не речам, ама тоа се врти. Види, лично, е, ако реално, сакаш... Без политичка власт не можеш да... Ако сакаш тоа, моје мислење, дека може би најдобро за нашава држава да се случи да се престане на момент само еден да може да се диктира, и мислам дека затоа сме у проблем. Така да, чисто моје мислење, ако ти значи дека сметам дека е подобро кога и вие би добиле двоцифрен број, за да можете да комуницирате. Абсолютно. Барем јас така мислам. Какво мисли имаш околу, за да не звучи националистички или дека некого напаѓаме, но последниве случувања околу вработување на албанциве, еве нападов што беше во МНАФ. Не знам, во своја држава се чувствуваме како странци. И тоа е факт. Исто така и тоа е систем. И знаеш како, сакам само да се дополнам. Албанците, ова, оние што стварно си ја сакаат државата. Затоа што има албанци, кои што си ја сакаат Македонија и се од тука. Најголемиот проблем, дуи го прави на собствените, значи на албанците. Јас еднаш имав од некој таков необалист пратеник анонимус, него не знам. Реплика некој собрани, ја се враќам на говорници и му давам реплика. Зашо ми збориш ти бе мене? Абе, у Шипковица, викам, кај што ви беше штабот на УЧК, у време на Тито имало, карикирам, 10 паралелки. Сега има 2. Одарно, кој бега, бе? Кој се там? Па там се албанци. Па вие, албанците бегаат од вас, не бегаат од нас. Нема пример у Македонија, кај што албанец бега од македонец.
кој го тероризира. Не постои таков пример. Албанците, тукашни наши сограѓани, бегаат од ДУИ. Толку треба за да сватиш. Значи ДУИ и не постои веќе таква. Меѓутоа, проблемот со оваа рамковна тиранија на малцинството кај нас е што ние сме експериментални глувци за западниот империализам. Американците не се наши пријатели. Американците се пријатели нивни на овие корумпирани УЧК структури и тие ги фаворизираат, тие го фаворизираат овој нивен башибозук, mm-hmm. оваа нивна некасневост. Зошто? За да бидат нивни, условно кажано, кучиња на војната и да не плашат. Ао, немој ке рипнат. Кој ке рипне? Кој бе албанец честит, чесен граѓанин ке земе пушка во рака за Али Ахмети пак? За да има хациенди у село у Зајаске шуши. Па, верувам дека никој. Помине тоа време, бре. Нема веќе. А како ги разбираш провокација сега? Косово што ја направи, ја учека државата, учека не е власт во Косово. Туку е ФТМ досје, ово е Курти. Ме свакеш, помине тоа време, готово, нема. А... Се уште и веќе македонецот не смее да се осеке инфериорен во собствена држава. Не смее тоа да. Готово, помине тоа време. Нови дечки, нови ветришта, нема тука. Абе, и да, мора да се десегрегира општеството. Не може ти да имаш чисти етнички училишта, чисти етнички паралелки. Како бе тоа? Па, како може ти концепт кој што во Америка викаш дека е расистички и сегрегирачки, мене да ми го продаваш како успешен мултиетнички? Како бе? Ја одушивел сум задоен. Не знам дека тоа не функционира, дека тоа раѓа сегрегација, дека тоа раѓа град поделен една ваму еден дел ваму друг дел ваму, како тоа па не функционира. Мислиш дека би требало да живееме повеќе заедно? Апсолутно. Значи треба да се вратат некои модели кои што си функционираат. Ние кога почнавме да имаме проблеми со условно кажано албанско малцинство? Почнавме кога почна да се одмочуваат територии, да се она, значи во Југославија немало такви проблеми. Освен Косово, кое имало проблеми, но биле други. И друго треба па да се по војната. Со нашите сограѓани албанци треба да почнеме да комуницираме на класна, а не на етничка основа. Тоа значи дека сиромашните албанци треба да ни бидат поблиски од богатите македонци. Условно кажам, како да ти објаснам. Значи, соживот е можен само меѓу левичари. И ако гледаш историски, ти за да градиш заедничка иднина, мораш да имаш некоја база. Ти не можеш да градиш база на војна. Ние градиме база. Ова наше налудничаво обштество гради база на соживот на рамкована конфликт војна од 2001. Не бе, брат. Неодржливо е тоа. Ке си сколеме кога тоа шпак. Не можеш да градиш база на такво. Што е заедничкото на македонците и албанците? Аснон бе, брате, заедничкото. Партизаните се заеднички. Имало косовски корпуси, така, имало косовска, македонско-косовска ударна бригада. Значи, соживот е можен само меѓу левичарска идеологија, крај на муаветот. Тоа значи, нема бализам, нема врховизам, нема необализам, нема фашизам. Градиш идеолошки компактна нација и шибаш у посветла иднина. Немој ти да ми градиш на рамковна тиранија, на балансери, на... Да, ти вака се ствара... Факов, нема да. Нов граѓански устав, сите сме исто. Бидете културно таму, нема етнички партии, забранат како може у Бугарија, у Европа тоа да е стандарт, да. Кај нас да е, ау, права, кој бе права? Биди си ти политички активен, ама ке си бидеш идеолошки. А си десничар ли, левичар ли, центар, а не моноетнички, кога трла ке се сепарира. Многу ми се свигава шо кажаш. Етнотрибализам. Сега ти кажам дека имаме 10.000. Ау, батко. Петарди имаме у студио, пукајте, чичо. Види, мислам дека апсолутно веќе е време во 21 век да ги трнеме оние проблеми, никој не сака војна, никој не сака немири и проблеми. Но како ги коментираш оние сега провокации? Еве од градоначалникот на Тетово, каде што се вееше голема Албанија. Значи, по... Ама види ти балиста, како може во собствена држава да уапсиш, некој да дозволи да му ќе буткаат крст. Да значи, не... разговорување меѓу национална омраза, ќе одиш 5 години затвор, ќе се преваспиташ и ќе кјутиш после. Така ги решавале у Југославија. Значи нема. Кој значи, ги остава да го прави? Па ги остава тоа вие властодржците наши. Зошто ти утре ќе му треба на Мицко за влада, па вој кјути, па не. Како тебе така? Тоа е необализам класичен, тоа е необалист што.
Или, или играш по правилава, или... А зашто мислиш дека Мицкоски би играл со нив? Па оти, оти така налагаат приликите. Оти овие го изгубија до и тетова. Не знаеме сега албанскава опозиција дали ќе се консолидира за да го, за да го надвладее Дуи. И за тоа што американците ќе го, ќе го притиснат, а они играат со калето. Ние не играме со никој, затоа сме незгодни. Не знаат како ќе изиграме и затоа на сцени да зборуваме. Ти играш со Путин? Да, не играм со никој, брат. Јас со СДС, нели така? За доброто на Македонија и со ѓавола така треба ќе играм, така? Браво. Значи, тоа е тоа. И сега такви ликови необалистички услучав се толерираат ради прагма. Тоа е недозволиво во нормална држава. Тој го апсиш и го ставаш у затвор, малце да се рехабилитира. Имаме и сегашни кривични дела. Разгорување меѓу национална раса. Кој има? Од... Ти? Ние, у кривичен законник. Левица? Не бе, у нашиот како... кривичен законник има дела. Само вие се прават дека не постојат. Така е. Истите дела се тие од Југославија си постојат дела. И по тој момент што додотме до ситуација да... Еве, имаше сега на Ахмети петарди му најдоа на, на, на сино. Луѓево што влегоа ваму. Ова е неодржлив систем. Притвор, па нема кај да влезе. Или ќе пукне пак, или ќе Стефан ќе се насмее, ќе оди у затвор. Како тоа? Станува странец со својата држава. Етнотрибализмот треба да се надмине, да се донесе нов граѓански устав и да се шиваме као цивилизирано општество у посветла иднина. Тоа е тоа. И апел до младите албанци да, да бегаат од такви необалистички вид. Значи, левичарството е победничката идеја од Втора светска војна. Таа идејата во кој што сите балкански нации после, после тоа просперирали. Нема, нема иднина со, со такви ретроградни десничарски екстремистички идеи на големи држави. Нема, тоа само води кон војна. Ме интересира што ќе направи левица за бранителите. Ние веќе поднесовме неколку закони, ни ги, ни ги одбија. Сега имаме и за некој Стојанче Ангелов ми прати некој, ај брат, поддржете го, го поддржавме сега со, мислам дека со Павле Трајанов за некој споменик за Велице Карпалак, нешто така. Секе направим што треба за бранителите. Веќе нашите советници во неколку општини, мислам дека Карпош и во некои други, симултано поднесува иницијативи за ослободување од градинки на децата, од школарина. Јас сум дете на бранител, бе, друже. Мојот татко во 2001 беше резервиста мино бацачлија на Рашче. Враќаше пари? Од ваквото. Па не знам да не. Нели има помош од државата, па после страша ги. Ама не, не беше, не доби оштета во вие како воен инвалид, не беше рането ово оно. Веројатно тие плата што им давале, не, не знам да, да ги враќаше, не ми тек. Ја бев тогаш се сеќам, 2001 бев студент, прва, прва година, ако не бевме прва, втора на факултет. Знам дека го мобилизира и беше, беше на Рашче. Така да, јас сум дете на... Колку време беше? Па беше со месеци, да? Не знам колку, да. На двора дома, стресно. Па да, веројатно. Ние го зборевме за стојан, че тие искуства со околу војната, мислам дека никој тоа не го сака повторно. Абсолютно. Ја за што ти викам, поминате моментот, не постои честит албанец кој ќе земе пушку рака да се бори за Алехмед. Не постои такво нешто. Не пушку рака, значи, кој гледа тоа, ајер, мислам, стојан, че само и те искуства ми ги кажуваше... Плюс тоа има еден друг момент, а тоа е, во војна се губи, не се добива. Кој ќе изгуби сега? Кога они цел бизнис прљав оди преко нив, цел наркокартел е оди преко нив, кој ќе изгуби? Ја ќе изгубам што сум клошар, ќе изгуби некој што нема леп да јаде у војна, не брат, он ќе изгуби бизнис, ќе изгуби хациенди, ќе изгуби и него не му одговара да има војна. Така да тоа се поминати причи за мали деца, духот на македонецот е кренат и нема, нема плашење. Како мислиш да успеете со над 10 пратеници? Имаш едно прашање да употребам од чатов. 10 е минимум на кое што целим. Сите сметаат, еве, општо познато низ луѓето, со секој што комуницирам, сигурно и ти си ги чул мабетите. Брат, батали политика, џабе се трудиме, џабе ќе излеземе на протести, џабе ова, џабе она, кога странците ја диктираат и днината и изборите се местени. Не, види. Зависно какви избори, овие парламентарните се избори без цензус. Не ти треба интелигенција голема за да сватиш дека избори без цензус значи дека колку и да излезат, тие решаваат.
10% да излезат, тие 10% ќе ни решат кој ќе ни биде премиер, кој ќе ни биде председател. Тоа е за председател има цензус, но за, за премиер и за пратеници. Значи, на такви избори апелот е масовна излезност. При масовна излезност не може, не постои механизам да го украдат. Нема, нема таква инфраструктура. Они може преко геримандеринг како сега да кројат изборни единици, да прават 6 наместо 1, па наместо 5 пратеника ние да имаме 2. Тоа да, може да се прави. Меѓутоа да ги украдат сите избори при масовна излезност не, не постои така. Види, диктатор Пиноче падна на избори, на референдум. Значи не можеш да го украдеш, немаш таква инфраструктура. От тука мој апел е да излезат масовно, особено овие неопределени. Значи секој со малце здрав разум треба да даде шанса на нови дечки. Новите дечки у случај Фелевица нема друга на такво ниво организирана структура која може да им парира на овие корумпирани. За жал или за среќа во овие историски околности Левица природно си го зазема местото на трета опција и шансата која сега следи е моќта на оценување да премине од Дуј на Левица, да нема влада без Левица. И Левица тогаш ќе ги стави на маса сите овие работи за кои ние цела вечер дискутираме. Многу едноставно. Еден ноум пейпер за преговори, еве ви или прифаќате или нема влада. Така. И тогаш да видиш како се решаваат степ бај степ. Само да кажам, фала луѓе на поддршката, неверојатна вечерва на сите донации, 10500, уште 500 гледачи ќе го помине и Груевскиа пасиев. Тоа ќе биде, брату. Види, се нарао. Мислам дека да друг канал ќе ти беше потешко, вајде имам заслуга и ја за нешто. Значи, имаш кери ти од донациве, што сум го направил студио. Не, од Велес, брат, прати му таму линкото. Да знаеш дека сите донации се поздрав за тебе. Да. Фала ти многу за донациите. Леле, брату. Ај, после ќе се раздужиме. Ке си купаме камерче. На фактура, да. Не, бе, пуштете уште некој од Левице, бе, нема проблем, ќе направиме. А, не, незгодни сме, може да ти искршиме после, па зијан да имаш од нас. Печат добив. Со печат на суд ќе губиш. Нема печат. Ти си утре на суд, ја не сум. Не бе брат, не се разбирам у тоа. Не, живи Господ, не, не, не. Имаш кривични? Ехе, имам кривични колку сакам. Зашто имаш кривични? Од хелсиншки овие липтарди. И ти ли? Ја тогаш им стави, викам... Чекай, постои ли тоа, кажи ми искрено? 4-5 ми стави. Постои ли тоа? Кој? Па... официјално или некој уште се представува дека како хелсиншки. Абе хелсиншки се прално за пари на Сораспивен, тоа ти се странска агентура ќе ги забраниме у првите 100 дена кога ќе нема тоа се. И такви се липтард граѓанството. Немој пак на суд ќе ме носат. Абе мене ќе ме носат ти. Со градовам отставувајте на на да, домакинот се оградува, гостинот ќе преземе сета одговорност. И тие се пак се смеам. Платени онакви за да та старата овдека и друга една групација имам многу поопасна Џабир Дераловска. Таму се СДС пералната и тоа е како медиумски тајкун нешто се наметна. Ги имаме сите по име и презиме, не. И тие се кои што го гушат медиумскиот простор и ја тогаш им твитнав еднаш да му бапнеш 4 кривични на професор по право е, као на некој специјалец на тигриве да му речеш брат, ај направи ми 10 склека, знаеш. Ке ги решам вака, као. Ја се забавлям со ова. Со таа обвинителката која ме викна на распит, се газим од смејање, брат. Мене стресно ми падна. Ја викам другиот пат, не ти идам, барај да ми се симне имунитет и да ме апсите. Викам да правиме скандали. Пред 3 години, зашто хелсински? Те... Знаеш зашто? Не можам да го кажа хелсински. Сите ке ве стреламе што им напишав. И вика да го трне обвинителка, ми вика ке оттрнеш на небе. Викам, ке идам у затвор ако треба. Ја шо сум пишал? Ти мислеш хипотетички? Абе, што е битно што мислев? Што напишав, напишав ја. Па, они нека толкуваат. Ништо си стој статусот, сите ке ве стреламе со 10.000 лайка на не. И срценце им стави. И они се пронашле, вика ке ги стрелате ли. Па, викам, политички би ги стрелале. Сега, вака, да не дое момент, може и така да ги стреламе, не знаеш. Хипотетички. Хипотетички. Имав часови по... Ми рекоа тоа што на пиар малце додам да поднаучам нешто и тоа хипотетички ми стана узречица. Да, хипотетично. Чекај да Хелсиншки, нека бабу. Да видам да прочитам некое прашање. Абе, ајде професор прашање. Професор поставува прашање на испит, не него да му поставува прашање. Мандар Чичо, го поставивме тоа на почетокот околу истополови бракови, направивме муабет околу тоа. Правевме се, да се враќаме по стопите. Колку време трае мисија? Пуште 10 минути, 2 сати. Доста е.
Не, до днес ти немат 11 000, не те пуштам. Уште 250 гледачи. Не ги форсирај луѓето се. Значи, ајме уклучете се уште 250 по дома таму. Значи, ќе имаш... И да си идеме. Ќе имаш на... Да ме пушти ја. PR агенда, а Пасиев го победи Груевски. Ќе се чујат трепкам, зошто. Брат, киднапиран сум, трепкам, еве, трепкам. Не ме пуштаат да си идам дома. Кои се плановите на Левица? Да го молам сектор безбедност од Левица да интервенира. Не те слушав. 9 минути имаш уште. Дечки, ви имате 9 минути да испукате до 250 луѓе. До 250 луѓе. Ама сакам и да ти постам. За да го надминеме Груевски. Сакам и да ти постам. Кажи ми ги плановите, на крај ќе одвоиме ако дозволуваш професоре, дури вака ќе дигнам ако треба. 10 минути да им посветиме на гледачи, чисто некое прашање. Кои се плановите на Левица? Слободно најави сија кампањава. Плановите се да сгадиме. После ќе ми дадете таму што се договоривме. Парите? Не се смејам, ја не ми е смешно. Не, ти ќе имаш задавање, брат. После донеците, ја са пат ќе го направиме на крај. Нешто од дзијан ќе испаднеш. Знаеш, се спремам за тоа што ќе ми го зборат са на редливе денови. Колку пари зема? Планот е да нагазиме на овие избори, да ставиме јако у кампања. Веќе работиме, наши PR тимови се екипираат. Ќе идеме и на председателски, и на... парламентарни и ќе ни треба поддршка од народот. Еве апел уште тука за да собереме 10 000 подписи треба за 2 недели да ги собереме за председателски кандидат, бидејќи немаме доволен број пратеници да кандидираме преку собрание. И тоа ќе биде тест еден, апел за мобилизација, сите на куп да се собереме за да го завршиме тој бюрократски момент побрзо. И после тоа идеме машки у рингот, у фајт, брат. Кој е ве. Планот? Бина... Па види, ке не бойкотираат. Очекуваме бойкот од мейнстрим медиумиве, особено од националните телевизии. Ја знаат граѓаниве причава. Причава е дека Левица им блокира 8 милиони евра. Не вака како кај тебе 200, 150. Ја, мене ломе напред преска за париве за 200 евра. Ти за... Блокираме ние, брат, у собрание. Брат, за 8 милиони евра. За подкуп на медиуми. Класичен подкуп владин и... Објаснија малку повеќе, како мислите 8 милиони? Значи, што е причава? Причава е сакаат да го вратат законот за подкуп на Груевски, кој што практично им ја креираше уредувачката политика. Што тоа значи? Тоа значи дека таче, као сеја влада, ќе седне и ќе рече, аха, Канал 5 е ново нешто наострен спрема нас. Ај, Маричичу, смисли некоја таму кампања, ЕУ за тебе, КЕБЕ за тебе, кој те... Ајде, смисли некоја кампања у јавен интерес и он ќе смисли некоја кампања и ќе рече ела ваму Мирчевски, да ти даеме ние тебе 300 000 евра у прајм тајм да идат рекламиве. И Мирчевски вака ќе му светнат очињата и ќе рече леле шубава кампања, ај дајте ми, не 300, 500 дајте ми. Ке му даје него, ке отиде кај Сител, ке му даје него и автоматски проопозицијската уредувачка политика ќе стане провладина преку ноки. Ете тоа. Тоа ние го блокиравме со 2000 амандмани. Ги прифатија ли? 8 тие стоат у фиока, нема комисија. За тие печати ќе се маваат ли? Мавнати се за тие, да. На право место, у право време. 11 000 го помени и Груевски. Ајде, Груевски, нек се нагоде, поздрав до Будимпешта. Мислам дека ова е рекордот во Македонија. Сварно ли, брат? За гледаност во... Тоа е добар лакмус за следни избори. Шала на страна, ова е рекорд за гледаност во живо. Сите кои не подценуваат. За гледаност во живо е рекорд, секоја чест, алал вера. На друг канал не знам дали ќе успееш да го напреш. Па види се. Малце да земам и ја нешто, бе. Па кажете, бе, добро. Совлечи се, брадо. Совлечи да ти ги видате со вашето. А замисли мене да ми даје некој 8 милиони евра. Шо ќе направиме от ово? Совлечи се, Лазаров, за овој момент да се видат и тетоважи и мускули и све, брате. То... Се чувствам. Преди моментот, ај нек се нагоди. Ајде, честитки, вака, честитки. Палајка и вас, ај си идеме, брат, по дому. Окей, дечки, 5 минути ви даваме на вас. Мислам дека направивме многу добро интервју. Квиз, ајде. Уште 10?
Да, идеме јаче. Виско, квиско. А, еве ви, ова се минути за вас, ги посветуваме. Ле, знаеш дека не се усеќам више пријатно овака. Да. Како билдер се усеќам некој дебил. Па добро, билдер си врати. Се извинувам, си, не мислев дека билдерите се дебили, туку јас се чувствам како дебил. Ајде, сега за сеќе, ама за таа политичка коректно. Да. Чуј си слободно, опцовката е изразна. Прашај за извршителите, викаат, ајде. Еј, ке ги решим у 24 сати. Што е со извршителите? Извршителите се мафија. Мафија, тоа што ги ја цицаат крвта на сиромашните. Ке ги вратиме, не така као у суд, туку преку Државна агенција за извршување, без овие тарифи, марифи, овакво. И ке биде тоа регулирана постапка на извршување, каде што за среќа успеавме во овој мандат како опозиција, затоа сакам да алудирам вака на некои ситни мали победи, за да сватат народа дека не е безполезно да гласаат. Она што до сега ни се кажуваше као виша математика дека не може, а ја тоа го предавам као професор по римско право, да. И тоа што можело е забрана на анатоцизам, стручно се вика. Што ние успеавме во два наврата и вториот, третиот веќе ни го прифатија, да забраниме течење камати на камати. Што тоа значи? Например, еве, моите... Ја додека сум студирал, три пути ние исклучувале струјата дома, брат, заради неплатени сметки. Uh-huh. Као рацин на свеки сме, додека ти ја уклучи друга, па... Значи, не знам, се гомилале сметки неплатени комунали. И сега, дужиш ти 500 евра, карикирам. Добро. Те тужат, пошто бавно судство, заборајали у некоја фиока, тоа се платни налози и лјадници ги имаш у време на транзиција, пошто народов нема да плаќа реално. Немаш. Имаш студент, имаш ученик, кајде шо попрво да јадеш или да платиш сметки. Так. Тие сметки од 500 евра стоеле у фиока 7-8-10 години у суд. Која ги измисли извршителива, пошто не застарува, ги пребација кај нив. Стоеле уше 5 години кај нив. И сега ти за долг од 500 евра, на крај ќе дојде да платиш 10.000 евра. 15.000 евра. Камати, на камати, на камати. Тоа во правото се вика анатоцизам. Што е филозофија? Не е филозофија. Тоа сакам цело време да го кажам, дека нема филозофија во правото. Туку ставаш веќе проверени методи. И ја им викам, ќе предложиме закон со кој што ќе воведеме ваква одредба. Тоа е од римско право. Каматата престанува да тече кога ќе го достигне износот на главницата. Многу елегантно. Ако должи 500... Тоа, уште 500 врат да должи. Така, максимум. Максимум 1000 да врати, а не 10.000 да врати. Логично. И сега го воведува тоа и се нарипа овие комори адвокатски и извршителски, го дадува на Уставен, па за среќа Уставен суд им ја отфрли и остана одредба. Сега, како што кажаш? Сега, благодарение на нас... Браво. И нашата упорност три пати го поднесувавме, на крај СДС го прифати. Благодарение на таквата наша упорност, сега, од пред некој месец, е тоа воведено као момент. Е, такви имаме 1000 такви формули за решавање на секојдневни проблеми. Браво. На луѓето. Така мислене, да, решили се проблемите, не се не решили. От преска му те пата, прашам да го повториме почетокот, кај што кажа дека името ќе го вратиш. Колку е реален? Уште еднаш те прашувам. Реален. И политички. Дури се мислам на видео наслов да биде дека ќе го вратиш. Не, не, така ќе се налепа. Се сеќаваш на Заев не изјава дека нема да го даде името? Заев. Па после Заевке. Мислам дека не дека се, мислам и тешки. Не, тоа ќе ти биде дефокус пиаровски сад избором, ќе ти се налепа. Не, нема да го ставам како наслов, меѓутоа кажавме, значи легално да беше изведено. Од преска прашува да ги спочитувам за тоа. Легално ако беше изведена процедурата е тешко, меѓутоа бидејќи процедурата беше илегална од самиот старт. Наместо председател кој е доминус во меѓународно право и по устав подпишува меѓународен договор, го подпиша Никиликс, има веќе истражувачки аналитики кои кажуваат дека за 150 милиони евра мито е продадено името, тие пари се заврши некаде преку грчки тајни фондови. Потоа, законот за ратификација не е подпишан од Ѓорѓе Иванов. Така да сите тие моменти и на крајот има една одредба кој што вика дека собранието во закон за референдум е должно да го сообрази своето поведение согласно резултатите од референдумот. Ние имаме два референдума, едниот успешен од 91-ва кој е задолжителен, кај што нема Северна, тука има дали сте за Држава Македонија, толку е му авето. Крај.
тоа е за веки веков важи дека не го поништиме на нов референдум и имаме еден референдум кој е консултативен и кој е неуспешен. Тоа значи дека ние немаме народна волја која ја поништува претходната народна волја да оваа држава се вика Северна. Крај на муабетот. Значи, референдумската волја е појака од 120 пратеници. Крај на муабетот. И тоа е задолжителен. Ние по закон сме должни да го почитуваме тој референдум од 91-ва, се додека не го поништиме со нов референдум. Крај на муабетот. Океј. Фала ти, Ерко, мојот бербер Ерко, мистер Барбер, на донација од 20 евра. Може да ти средиме со врски попуст. Не, без пари шишање нема. Мене, или со не машинката шишање. Нешто, може, те со таа машинка. Повели, повели. Да се шиште? Ајде да видим уште едно прашање како за крај, еве. Дали ќе најдеме нешто интересно? Чекај, мислам дека повеќе прашања у живот немало, ама луѓе ви ги читам, у принцип ги одговоривме сите. Ми се допаѓа што во 2 сати, обично по 3-3 пол сати тераме, ама во 2 сати многу концизни, јасни одговори. И се... Морам да бидам јасен, јас сум професор, брат, ако не сум јасен, неме да ме разбира. Зашарените, луѓе зашарените, презборено е, стопати прашано, кажано, покаано. Се каеш ли? Поздрав. Имаше... Имав една друга маичка, требаше таа да облечам и поздрав до Павле Полче, да ме пишуеше на маичка. Јас со Павле имам слика. Од наши пари шмркате, пишуеше на маичка. Леле. Поздрав до Павле, чао Павле, каде и да си. Димитар, фала ти што дојде. Фала и кај вас, брат. Направивме рекорд што ќе се памти, не знам дали ова ќе се помести некогаш пак. 11.000 груски. 11.200 отиде. Дужам кафана на мојот бербер. Еј, а мене кафана, бе? Јас со ова ти дужам и поише од кафана, ма ќе ме сватат поинаку, така да... Ке правиме кафана, ајде, брат. Еден митинг ќе ви водам. Ке правиме кампања, брат. Ајде, даш, даш. Много ми се свиѓа енергијава. И фала ти уште еднаш, ви посакувам многу среќа. Јас сакам да дополнам дека ќе видите и од други партии наредниве месеци луѓе. Каналов ќе биде баш демократија, спротивно тоа што се другите медиуми. Ние тука не бараме 8 милиони евра за да... Ние тука бараме чист, искрен однос и ставови, независно дали тоа мене ми се свијало. Вие сте тука тоа да го прифатите, коментирате и оцените. Да си ми здрав и жив. Поздрав, убава вечер и заарно зубо. Јас само за крај би сакал да се заблагодарам за поддршката од Крусел, да подсетам дека во тек една убава акција на електрична пила. Најавувам некои новитети кои што ќе бидат поврзани со производи кои што се за од типот на градина, за домашно ладење, грејење и веќе многу пати сум ви кажал што све има во Крусел. Голем поздрав до Кабошон. Периодов почнуваме на убава кампања која што ќе биде поврзана со кафето и за правни лица кои што ќе можат да си земат кафемат, да го пијат кафето на Кабошон, а доколку сте заинтересирани за ова, кафематот не го плаќате, го добивате на користење, исконтактирате ја Весна која што има имате број во дескрипција. Ќе се поздрава мојата докторка доктор Марија која што нуди одлични опции и може да се грижи за вашите заби да добиете холивудска насмевка. Поздрав до Сач кафе. После подкастов одиме на пијачка и секако Аутовелт, очекувате нешто интересно. Чао луѓе, фала ви за рекордните бројки. Утепавме вечерва. Бидете ми здрави и живи. Да живее Македонија и македонскиот народ. Чао.